Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. I know, I'm a hustler, I go. Got me running, got me gunning for thrones. I won't go back, no pass, blow past, so fast. I'm gone, grow fast, big splash, all cash, like watch me as I take off. Be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, I'll be eating Kobe steak hot. La da da, got that fish sushi grade raw. La la la, I'm on vacation, I'ma stay off. La la la, now I'm taking all my days off. La da da, yeah, I'll be in the top spot. Putting work in, cause I'ma be a boss, in a penthouse, jacuzzi, turn it hotter. On the roof, waiting for me is a chopper. Cha-cha-cha. I'm living in a daydream. Yeah, it may seem, but I manifest this every day, see. I got things I've been working on daily, and I stack it all up to this mainstream. I got the attitude, do what I have to do to be the best in the game, got gratitude. No bad mood, just fab views, ooh. Watch me as I take off. I'll be working until I have all of my days off. Then I'm surfing in California when I'm paid off. I'll be blurring my vision, sipping on that bass sauce. La da da, watch out, I'm coming, yeah. Blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna blow up, yeah, I just wanna Oh my god, hello. Zaboravim se napravim kafe, a makevo sam vaka bez ništa 3 minuti, ako se ja otetam da pravim kafe. I sada sakam barem da počekam da doje Anđelka da bi pravi ona moje bedro kako pravim kafe to. Oh my god, zdravo ljudi, dobro, dajte novi stream. Deneska, ja počnuvame Sons of the Forest povtorpat. Затоа што овој пат конечно искочи целата игра и конечно ќе биде отворено се што треба, сите можни пештери, цело стори. Многу сум возбуден за тоа што најавија дека гласот на Тими на главниот лик го води многу, го збори многу познат глумец. Елена Козовска, фала ти за 50 мака да first donation ever. Фала ти. Чекај, тоа можам ставам срце, можам и лайк да ставам, можам све да ставам. Thank you. Не знам кога се покажа тоа на стрим, ама найс. Фала ти. Опрошки ти порасна нема кафе. Ја, многу сум возбуден за Forest. Успеав да се тргнам од сите можни видеа, стримови и се што постои за Forest, така да искрено не знам буквално ништо што има додадено. Така да се надам дека има работи на кои ќе налетаме што ќе ни изненадат и ќе бидат јаки. Јас би било фино да видам каде се... Тоа е membership. А зашто тоа помина од донацијата нема? Нема врска. Чекај, одиме Sons of the Forest. Let's go. Анделка, гледам на камерата, се уште нема и гледам дека има шолја кафе на која пишува Hello. Не можам да дочитам што Hello, има трепки со огромни трепки. Ева сега седнува на столицата. Чекайте малце, ова го гасиме тука. Се надам дека ќе ми запушти игра, се надам дека нема да пригласна. Степан, Анастасија, кај сте ве луѓе? Абе ве нема, Попи плаче. Ке се деси Попи. Еден ден ке се деси. О мај гад! Има ново вакво. И те, Анѓелка! Чекайте, ке ве сокрием додека не ми даде она... Ова вакво. Дозвола. О мај гад, ова е гласно, го јерели? Дали ви е гласно? Сега намалив, дали е сега окей? Намалив, дали е сега окей? Даш ПЗ 2.24 гледам вчера цело и планирам да ги гледам и други да чекам. Треба направим сега нов свет, затоа што вие терате да играме на нов свет. Дали се уште да намалам?
Или сега добро. Мултиплеер, хост. За континио ќе отидам на тоа. Не ќе ми јас континио. Но ќе одам new game. Normal е recommended game mode. Peaceful, no enemies in world, тоа нема шанси. Hello. Hard, stronger enemies, не stronger enemies. Ја ставам да е normal. Намали што малко, бе, како е толку гласно? Абе, не, знаете што е гласно? Гласно е ова, дори кога не влезем, после няма биде гласно. Чекайте, изтърпете го, ќе почнам одма. World name, потрага по милионерот ни се викала првата. Сега нема се вика, да ги се вика. Ќе се вика синовите на шумата. Players двајца, friends only on. Старт. Кај си, Анѓелке? Ајде сам да ти кај си. Чекай, да те покажам на стрим, може? Да. Ја. Да ја најдам играта со... Е, бре, Анѓелке. Update queued, а 27 мегабайти, ја нема брска. 27 гигабайт, лечки. Мега, мега. Гига, мега, it's all good. Invite friend, check it. Те нема во онлайн, може да стаеш онлайн и треба да трзате најдам. Чекай, камерата малце, да не треба вака да направам. Ангелки, не си онлайн, како да те најдам да имајте там? Wait, wait, I need to come online. Check it. Се криеш. Дали е хорор? Да. Хорор. Watch me as I take off. Пак ми фали малце saturation, кога тоа давам saturation малце. Малце. Ти со тие воите жолта ме правиш ко Трамп. Значи ко Трамп на видеото сум. Джашри Кришна. Ајде она му. Ајде. Суришн фале. Джашри Кришна. Чечи анджел. Че? Да си. Чечи. Се стаи ли онлайн? Се стаи, ја си. Ај види дали ти сигнираш. Малце сум на стената така да ја бъде excuse me и кофи. Ајде, ова е многу гласно. Како? Побрзете, побрзете. Анѓелке! Дай ми ќе се превртам за малце. Па, за 5-5. No problem. Анѓелке, влези, многу е гласно лобито. Јас реков, о мај гад, леле, да, стварно е прегласно, чекай. Лези. Чекай, чекай. Улеп ме. Play game. Темен. Йо, работа джойн си новите на шумата. Let's go. Што се дешава сега? Старт. Луѓе, сега ќе престане вашиот... Вашата мака сега ќе престане. Starting game server. Ајде, ќе може ти да ги да ја забавуваш публиката, јас да си направам кафе? Се ми е спремно, ќе дојдам одма за минута. Ајде. Чекай да ја наместиме, дечки, камерата таман, дури стефонатор не ја овде. Добра е вака камерчето или не? Hello, Снежка, hello, Вити, Алекс, hello, Мартин. Арна е вакан? Да ги дај и на мене е мембер. Јас намај бил глас на телефонот. Ама Стефан не пуште, тој само се замина. Explosives and Molotov side effect. Ева, сум бедарио, ти кај си. Дали на втор акаунт доби, Лео? А, ева ви, ќе ви покажам некој. Дојди, кикич. Ете. Што си толку збеснат? Збеснат е многу. Абе, оти не почнува играта. Хелло, Марко. А тоа ќе треба да ме научи да го чистам ова. Леле, види, шуба му е столицата, мури црна на стримот. Шуба му е столицата. Здраво и на Кики. Фала, Мартин. Yes. Ја, црна како мојата душа. Чекайте, малце. Што е ова? А, ова е истото што го имаме гледано. Тебе ти плеја сега? Јас не сум ин гейм. Како? I'm just waiting for you.
Johnny Game. Я сум на вас приказна там. Ти го имаш ова или не? Не сум што in game. А оти? Оти не знам, waiting. Мене сега дори ми лауднува, она тоа имаше ти го лауднува. Но кад си не, ва? Не би истиот да е. Ако добро го памтам, истиот. Ова е живе? Не е живе, ова е анджелка. Пишај. Можам да врдам. Ете го живе. Истото е блик. Класно е. Ако... Пуште ми лауда. Едър пуфтон. А можам да ги менјам. Можам скип да манам. Вирджинија був не си скип. Сайд меп. Можам да ги изгасам. Fight demons. We will fight all demons. I fight demons every day. Што ова пука? Ова исто тоа. Ой, дохме. Јас сум уште во ова. Е, за тоа живе сега нема да биде... Нема ништо да слушаш живе, крута. Висам. Се треснам се? Ти ме фолит ме? Fight. Demons. Fight demons ми пиши на раката. Ова сум јас или не? Ти па не. Изи изгрши. Ова е ново. Не беше вакво. Ја ќе треба се фрлам? Не. Не. Та панди се бат. Живе, не. О, не. Now who invited you? Е? А јас сум Демек Прес? Леле, те гледам долу. А оти не паѓам, оти се бесам. Оти сум обесена. I'm hanging. А стиснав скип или не? What the hell? Не стиснав скип. Emergency only. Ама сега стиснав скип. Оти. Леле, те слушам на два пати с тебо. Ало, ало, ой. Ти ме тепаш, бе? Не те тепам, јас оти да биде тепам. Прес. Вига, дали сега би окей играта со гласност? We invited you here. Один му invited me here. Или си ова? Абе, доста ми збораш во увото тоа три пати! Живе! 1, 2, 3, 1, 2, 3. На кој се збораш, абе? Живе, ам живе! Hello, hello. Здраво, живе! Добар ли си? Не гледаш ти ни прст, ни 2, ни 6. Чекай да му крцне... Оооо, види, види, исто. Оооо, ушињата му крвара. Вака ме едната анѓелка, секој ден ми брат. Живе, како? Shut the fuck up. Нит гледа ми... А, гледа. Добар. Анѓел ќе види бре. Чекај, лутам. Поло ми живе. Следи ме мене, не анѓелка. Е, така. Се научи? Хала. Е, така. Мојте упас, сва да ги слушам живе. Анѓел ќе сега да видиме кој карактер си елате. Стефан ќе там јутнам ингейм. Абе ја те слушам ингейм, како? Како ме мјутнуваш? Не знам како. Players, Анѓелка, Trusted? Зошто да си ми Trusted? Ете те мјутнув. Шо та факам? Те мјутнув? И јас те мјутнув. А шо, чекай, зашо Trusted? Чо друго можам да ти направам? Не! Админ можам да те направам! Ја можеш да се пушташ без мене! О мај гад, that would be great. Епа ете, сега си админ. As I should. Би, already. Оле, старо дедо си. Не си баш симпатични и привлечени. И ти не си привлечен. Ааа...
alright, what's going on in here? Znači se ovo je samo naše helikopter ili? Čekaj, mapata na kojoj se otvora, še nam obiša mapa? Sve tu anđelke! Rakun! Ne sam, rakun, ne lemur. Aaaa, se je frla! Ima novi životni! Teka ide! Kako se kraftaš ovdje? Rakun! Što je to? To je zajek, takav imaš. Rakun! Sensitivity mi je mnogo malo. Jes se ubijam sam seba, jes se vrata. Oh my god, 15 accounting duko, hvala ti. Dobro dojde na streamu. Sons of the Forest ima mnogo nove rabote izgleda. Hello. Kako go izgovara? Rakun. 10 meseci. Ne! Stefan se samo otepa. Duko Faldin and Gifted. Ušte jedan rakun. Daj be da gi angelke jademe. Ajde tepaj gi. Falti Duko na šeske rečem. Na jedan Gifted. Thank you. Hvala Duko na šeske Gifted. Inventory. Kaj beša to za emergency? Uotvori ti to za emergency? Da. Kako se dropnuje sega ovije, ba? Što ke dobijem? Oooo! Ete sekir, čekaj, tepam rakun. A ova što je? Guidebook imam, lighter, pa dobro, ovije gijem je siti. Čekaj bre, nekijem se, ja gi znam ti je. To jest, možda smijenili mnogo raboditi, možda i trebaš ovo razgledati. Ama, imam sekir, čekaj da go stavim sekirčeta. Andić, kako da povikam sekirču raka? Tab i klikni na sekirčeto vraka. Nemam tab. Imaš tab. Nemam. E pa na koje ti se otvora inventory, na i. Equip. To još probaj i. Ne si ti ovo. Learn basic construction, saj da vidim. Što će učiš granđelke, čekaj guidebook, što imamo guidebook? Tent, da vidimo da li ima nešto novo. Mene ništa ne sad gleda ovdje, what the hell, presvetlo mi je. Ej, bonfire nema fin je pretpuno, ne li? Nema fin, ovo je novo. Stavi ga u nekoj keybind. Standing fire, school lamp. Imav me bonfire, be? Tako golem nemav me, imav me campfire malo. Fence ima se ga, fence nemav me, mislim isto tako. Imav me fence. Imav me, nemav me takva. Imaš, imaš. Nemaš je. Yes, yes. Single step, basic beams, roof, stone wall, stone floor. Lelek, imame kamena kuća sega, stairs, ramp, corner, e ova je novo, corner ramp sme nemale, se mačev me, railing ima vidi, defensive wall, evako imav meni je, door lock, da začujem anđelka, window shutter, rope, shut up, basic electricity, rope, bridge, electric fence, firewood, vidi možda gledeš vaka drvata, šo je health mix, vidi možda vidiš vračara, yeah, yeah, we had that. Energy mix, advanced cooking. I to go brave. Ma ti se si pravila brava taj. Yeah, you were doing nothing, I was cooking, you were doing nothing. I was building houses, you were chilling. Shelter. I to ja go brave. Three shelter. Platforms. Furniture. To ago nemav me ovakav stol. Сакам овде да клајмам нешто, да имам овде. Како фесо кожа цел направен. Андел, ќе имам многу нови работи. А ние сакаме да ја завршиме само играта. Да, немам многу. Ова ќе си уредуваме, после кога ќе завршим играта, ќе се вратиме ние на другиот свет. Тука само луѓе ќе биде за грајн. Ај, таму се апдейтат? Да. Тука луѓе, значи нема, тука ќе имаме главно куќаре толку да спиеме. I tuka pravime samo story za što je možno najbrzo da ja svrtim igrata. So toa što dnešnata epizoda će bide najonaka bez plan, zato što ne znamen i nije kaj terame. I će vidime što kako ima, ko se ja rakunite što gi nogijeme i sve što gi uspijeme vaka da najdeme. I za sljedata epizoda će gledam da imam konkretan plan kada odime, koje je redosledot na nastanite i kada je pravilno da odime kada je. Za ubav serijal da svijeme i do kraja stignemo do kraja. E tako. A denes nemam neko posebno plan, denes samo kje vakvo. I sakam da fatam rakun!
Ракун. Како да фатам ракун много брз? Is that edible even? Сигурно. Дали овој трча по тебе свистам ја зеда? Ракун! Еј, овде има обесени онакви луѓе. Немајте. Так? Тоа е срно. Нема сам да фатам ракун. И тук има нешто обесено. Ле, колко има работи. Did you see the bodies? Звукот кога се удираш у нив. Попи плейтен. Шо си темен? Сега не сум темен. Ако бидам пак темен, кажете ми. GPS tracker. Ето да видиме мапата каква беше. Чекай. Кај се гледаш мапата? Мистисна... Не можеме на големо да ја отвориме. Zoom in the tracker. На големо изгледа никад не можевме. Изгледа уште не можеме. Сега има изгледа точно кај се движиш. Еј, до нас има пештера. Сакаш ти одмо пештера да идем? No, we are not prepared. Ја сум... Ама вашто ме тука стајано. Белким. Најдов вепан! Дојди! Тейзер! Ела, земи го. Wait, wait. Вепан! Е, овде јас најдов други работи. Цело време ти варира камерата. Знаете ли шо варира? Радио ние позади, сега ќе ги изгасам. Чекай, како беше апликацијата? Кој ме звонел, бре, немајте, бре, стримам, бре, ај. Чек, Magic Lantern? Дали вака ќе се изгасат? Вете? Е, сега... Ооо, како сум сега светел. Чекайте сега. Ќе одам... Тука, на Filters. Ова ќе го намалам... Бууп. Овде лаче си, макај мене. Сега ќе бидам валјда добар за секогаш. Ако врира, па ќе ми кажеш. Ајде, оке, ама земи вепан! Сега чекај. Секунда. Нема градење сега, ма има како да нема сега, има само нови работи. Нема ништо да нема. Ема овде сейф да си направиш. Лила Рамонда, Лила Рамонда. Идам на кај тебе? А? Идам на кајте, па после тоа ќе дојдеме надолу. Ајделке, дали ги проследи настапите од песма за Евровизију? Of course not. Не, значи, ја себе ќе ти раскажам. Ајде. Мене фаворит ми беше да победи она праската. Ама... Добро и? Праската ме разочара затоа што... Она, Арно убава песната. Настапот беше како да е смислен у последните 4 минути. И воопшто не се спремале како со недели и месеци, кој што она збореше патен. И има мој нов фаворит. Певај Зорија, певај. Она ми е сега омилена и сакам она да победи. Зејна е најболја, Зејна е утре, има цела свек, искршам кој ќе пее. Кај е? Само Зејна да ми запее. Where weapon, Стефан? Where weapon? Епа, weapon. Чека, јас одев на кај пештерата. И тука го зоглав негде. Ела, тука треба да е. Тука. Ракун! Ракун! Ето плесни го него со ова. Па не можам. Стефан. Ракун! Во плеснов или не? Ангел, ќе фати ми еден ракун! Јас? Ти! Јас. Зејна е најболја, Зејна е најболја. А чекај, настапо беше многу мид или шо? Само стоеш и ништо не правиш типка да. Then what's the point? Why? Очекував таму да ја растргна, да ја удрило луја, да ја не знам шо да ја прават, но ништо не правиш, само стоеш така. Ја кренале на едно столче да се поткачува. А ти ја заднеја? Ти ја заднеја, шо правиа стоја само дедовци од 80 години. Свиле на тоа гајдите и не се помрдна од местото. Чекај, шо? Паташ. Сериозно толку лошо? Анима мунди да се јави. Имаше 4 NPC-с, вика. Јој. Как беше така? Ќе поведе Брескица ради политика. Ма кај сте бе нема, ма еве сме. Утре ќе видиме, ќе пука све. Лико огледало. Значи Зорија, јас стварно мислам дека пак нема победи жалнат. Значи многу ми е криво, ама... За малце ќе ти фатев. Заслужува бре тоа чупче. Шо ќе фатеш? Ракуна, ма го промаш.
Vidim u peštera? Čekaj. Zejna je najbolja, Zejna, Zejna. Moram heal to da se go improvnam nekako. Imam energy drink i energy bar, ne znam gdje da li ga se obrati. Ne. Valjda. Zipline rope imam. Imaš golf kart, se možda se vodiš sa NIF mapa. Rocky, ti li si isti od Rocky, oti si sega Among Us. Kaj si ti da ne gledaš porano, nije sme vozili golf kart i sve sme pravili, to je staro, ne je novo. Yeah. Evo sad ću, evo sad ću, evo sad ću. Ali ok, kad dojdeš? Ej, skokat ovije budalite. Čekaj me, čekaj me. Ti bilo dobro da možem ti pingnu ovom nečinom opotama? Ne možem. No ping. Sve što ne možem. Kako se vlago ova peštara da ne tukam ni sova? E, ni sova. Brkam vervelicama, ne možem da je fatam. Anđel Keve go vlezu na pešterat. Može vlezam? Ne idem, čekaj me. Zejna je najbolja, Zejna, Zejna. O! Ovde dojde da si napraviš save? Ne. Ама не ми треба мене сейф, јас сум најак. Ај си, јас сум сърживе, двајца сме. But you will die, двајца, bro. Двајца снажни мушкарци. Нема тука што да се плаши. Много момент. Ела. Абе ми дојде да помене двајца од овие ела, ела. Удалите. Но остав се промашвавме, јас излезен ти стрим, јас излезен ти стрим. Е, па сега. Ова смоларски цем, ова бе премали. Реално зборуваме вокални истински зборија беше најскапа, најсакапа или што значи најсакапа? Од сите треба да победи, но со таков вокал може многу повеќе на хореографија да работи на цијање да бидат Србија. Ако збориш за не за хореографија не треба ништо повеќе, јас тој, тој настап можам да го видам и таму, јас не се согласувам со тоа дека на Зори е потребен повеќе настап, освен ако не го збориш тоа за, за драгата праска. А за незде треба да се проработи, све треба да се измени, се од почеток да се прави. Простано ме, простано. Уважни господин, дали ви кисне некој кондицијата на... Оти ја повлече по раката, не ја ни прочита, брат, ама... По тоа што почнем да читам, не ни треба да прочитам. Айде, Анджел Ке! Кинг Ойстер, има нови... Wait! Има нови печурки, мислам. Ма кој знае што све има ново? Кинг Ойстер, главна печурка, what the hell? Ела. Чекај, можам health mix да си направам, ми треба алоје вера. Коментар за Рамон да неам затоа што неам видео на лайв. Сега песните джабе ги знаеме кога лайв ета скрос друга приказна. Чекај вода да пијам. Ќе видим утре. Анджел, сега е подобро да гледам на мапата, многу полесно. Зейна е најболја, Зейна. Е, овде немам земено работа, чекај. Ај, дали имаш даски за кршење или ќе бидат скршени од мене? Шо? Даски тука увлезат. Дали имаш даски или не? Не. Значи јас сум скршил. Ајде, јас сум ушкарчина. Е, а што ж? Што не си направивме за светење ништо? Имаме лајтер валја даден на тиграта од мајка. Јеба торч. Лајт. Имаме лајтер? Имаме бре лајтер, бре Анѓелки. Ние тука сме на домашен терен, све знаеме. Дури и пештерава ја знаеме. Не знам дали се сеќаш нови лес, ама исте. Нема што да се плашиш, тука се ни е познато, Анѓелке, не има лес, исто. О, има клоут, wait, I need clothing. Ромит, canned food. Ромит, ромит, оти има толку ромит. Лила Рамонда, Лила Рамонда, а. Шо пееш, бе? Лила Рамонда. То, некоја зорија? Не, некоја зорија. Ени? Джанум 2.0. Моје море, моје море, и таја толку песна е Евровизија? И до краја света, судбина е хлеб, судбина е... Ова душа нема бол, ова душа нема... Моје море, о море, ајде, ајде. Абе, оти јас права? Абе, ја знаем пештера, тука, ама тука требаше, не требаше влеземе со онако... Много батковци има, бајде. Ово тука е гласно, луѓе, дали ви е гласно? А овде имаше многу батковци, чекай, јас можам валја options, audio, the profiles, voice count, master volume, sound effects volume, можемо на мало. Чекај да си направам јас нешто. Мислам, овеки сме боле. Тук има многу работи.
Dobiv krst. Idete demoni. Ajde dok imam krst, dojde, to je weapon. Ček. Čekajte, čekajte. Lila Ramonda. Nekako ima mnogo poveće loot na site mesta. Tako da nemaš toliko loot. Što je ovo? Ovo je sigurno nešto novo. Zašto toliko sveti ili ne je novo? Ovde se paja dolu. Da. Ama dojde prvo ovo da ga stražim što možem. Ček. Ajde, ok, to liček je mnogo dlaboko. Jas ne bi se frljil tamo. Najdav naut. Ajde, otide, ne otide na mojeta strana. Ovdje nema ništa kaj ovaj batko. Note collected. Osvan note. For your information, this is what we are looking for. Aaaaaa, svista mi se se dodljacka. Pa, for your information, nije, već je go najdopme toa šo ima na slikata. Eva go. Ova bi kada je kako barat. Ova šo je pod zidovite. Kaj se bolj šo ju sabiram, be, Eva ga. Ova duša ne... Kada se dvižite, Brandelić? Što ima ovaj... E pa ne znam da li da odim na vamu ili... Čekaj vamu prvo desno. Aaaa! Mene ljacite svista mi je zada, ne znam da li je mitna ljiljaci. Ne se ljiljaci! E pa dojde vrati se toga što ako ne se ljiljaci. Ovdje imalo mnogo ravoti. Ovo treba mislim da ga eksplodirame sa bombom i da pomineme tamo kao što beša porano. Mislim da kada ću gijeme na vrajno to. Se naježiv. Pa i ovdje ima takov mislim. Ama takov golem ligav. Ko na kraj što ga nođav me. E pa to još znači treba skoknime dolu, a? Ajde odi vaka je nego. Imaš još nešto za sobiranje tamo ili ne? Imaš ti bomba? Ja ti ga puknem mojte na šala. Imam dve bombe, ama mislim neka ne treba su takva bomba. Treba. Treba što su C4. Ne, ne, ovo je, kje vidiš kakav je. Čekaj, kaj mi sa bombita da ga najdam, čekaj. Ne bi ova. I? Equip. I lighter. Okej, kada? Jela, odi samo naprijed. I ne se plaši. Aha. Okej, ovdje nema ništa za sobiranje. Vidi go, mua. Čekaj, ima nešto ovdje. Srtska si. Kje opukneš? Pa kako? Rokaj TNT! Prlji mu u nego takvo. Aaaa! Jebre, Anjelke, što si silna! Rasprskago! What? Što je ovo, be? Raw arm. Raw arm collected. Ovo me kje jadiško gdje ti treba. Lila Ramonda, Lila Ramonda. Stefan, evo me nikakvi raboti za tepanje. Ako nispadni neko ide... Oooo! Da ne, Mirjana! Aaaa, Mirjan, Wait, survive? Ne! Abe, jaj! Abe, oti me brkat! Stefan! Zašto izbega? Pusti! Mrtov su, manjelke. Abe, na mene se! Umrev. Stefan ijas umrev, Stefan izgorev, Stefan najde ona mu. Koliko brzo mi idem vreme to za respawn, možda me revaneš ili ne? No, wait. Umrev toliko. Koliko brzo se polni to za takvo? Umre, gotovo te snimaš, prof? Ej, ama Eves! Otkaj tebe se rodi, fuck! Vidi? What? Oću izlagam, be? Od... Ej, tu ga se rodi. A da mi pomožiš? Pa če, što, čekaj. Mrtov sum. Isto što ga bodeš, Anjelke me tepa druga. Ama nemam ništa, ne ubiva odmah. I will revive you, don't worry. Umrev, yes. Stefan, what? Where am I? Umre ili ne? Yes, umrev. I ti umre, yes, umrev. Može bi u pešteri da radja odmah u peštera, tako. Ama ti nemaš spawn klajeno, ja si imam save klajeno negde. I te stavi cao negde, ili? Ne znam, kje vidi me, čekaj. E, ebe sam, tuka sam, be na tebe sam. Pa da, ma kako da gi ubijeme čudacive? Abe, ja zgubiv dvajca, sam uštenja. Me tepa!
Ама аз нямам видни време да го погледнам, не па да го тепам, бре. А, ме бръканди, окей, е! Па дай со ножо, мани го, Стефан, това хито е. Па со кой нож? Той шо ти е враце. Па не можам ни да стигнам, one shot сум одма. Губив. Не сме ние спремни въобщо за вие пещери тук. Exactly, we are not, but what can we do? Айде излегвай от тоа. А шо е ова, че излагам? Не, па некој слайм. Сега попни медс. Руки. И направи се спеер, те молам, направи се спеер. Како? Направи ми. Е, така, не можам јас да ти направам. Лила Рамонда, Лила стапој? Рамонда. Не имам ли јас стапој? Не знам шо имаш. Кај стојат стапој? Не имам изгледа. Не, па не си собрал. Лила Рамонда... Кога собрал бе? Имам ноутс. Еден ноут од 50! Ани ќе постат 50 ноутс. Ја. Ќе ги собереме ли сите? Имам тактикал джекет. Има да се облечам па ше сак. Ау не, тоа е мојата излашва носа, не можам да облечам. И го ставио ганчево? Да, прам јадење. За мене. Ама не е готово! Ако, нема бајато, знаеш како рекле? Бегај, ајде од туп, да? Бегај! Нема бегай. Бајато, ајде! Арно, арно, нема мрежа, Анјалче. Ту, еде настален оператор, нема. Одма 2 метри ке се пикнеш под земја, нема мрежа, види. Хало! Дей 1 пишува. Шо вкусно ке си ручкаш. Ке ми направиш спеер? Не можам да ти направам. Лила... Абе, шо значи она мускулчето број 1? Ти на кој број си на мускулчето? What? Имам мускулче и 1 пишува. До хангер. Јас сум 1. Јас сум 1. Што е тоа бре, кој испама толку? Многу јаки бре. Ви кочи на некој. Не, не, Анѓелче, што правиш бре, Анѓелче? От тука ли дойдохме фреска? Има ли уште такви чудаци? Добро, која ќе се направи ногата некогаш денес, например? Музика! Роу лег! Абе, ајде, кој е роу лег, не можам да ја чекам сеја. Ви ќе умрам? Ајде, ќе влегов. Има ноут друг. Сам си. Чекай, аз съм... Горд, my workers are having a lot of trouble getting anywhere inside this cave in complete darkness. We need more lighting in there. Say he's a safety hazard, light it up like a Christmas tree hang. Но вие читани не са предходно. Неко какво пек собрав. What the bottle? А не ли може не, да ради некако много да време му треба да се направи или донт лайк. Како се взимаше радиото, бе? Или го смениле тоа? Закочува од време на време, сварно? Мене не ми коче ништо, не ми дава да кем друг фреймс. Како да го вземамо со мене? Луѓе, знаеш ли некој како се взима радио? Ауч, си изгорев, колко сум глупа. Ама оти не можам да се изгаснам од водата, не разбирам. Анѓелче? Ммм? Таму е опас. Зошто? Шо има? Таму не е препорачено од водиме. Шо има? Е па тогаш дојди назад. Назад? Не, тоа не е назад. А шо има толку шо е страшно? Ела само да слушнеш музиката. Се појави тој чичкото со патент.
Znaš koji? A, ne, go away, go away. Što je me kikić? Kaj sakaš da udiš? Čekaj, da ne slučaj samo muzikata. Ama ne ikam, mo ti ke ne napam, ni ke umri me pak. A, ja se si odim. Čekaj, što ima Walter pošto? Lila Ramonda, lila... Od Trumpa videota sam vidi ga šakla. Što je ovo što sve ide dobro? Ništa. A tu ke li si odim, evo? Rol. Da, izgleda tu ga si odim. Čekaj me! Anđelke, dojdi. E, tuk izlagam peštera, daleli ako kje ne sretne prvata nog, šo kje pravim? Šo kje ti radio, zada se... Veseli me. Anđelke, kaj ti beše spijenje to? Treba da spijem. A zašto na mapa nego marknula deka kako što imaš poravno shelter da markne kaj ima? Lila Ramonda, Lila Ramonda. Ne izdakio da je ovo druga ta knjiga to. Čekaj, tako. Aha. Дали јас имам такви? Имам ваква, ама немам изгледа стик. Кај да немам стик? Јаго. Кај си Анѓелке? Стримам. Добро, добро, ќе оземам после. Ајде, дојди. Нака замина налево или надесно? What? Оди ми надвор. На куќа ајде прво. А оди, аааа, лилјаците цело време плашат. Ма не знам ни каде се поставим. Кај излезе, бе, откај излезе? What? Не паѓаме онде долу? Не паѓаме. Why? Не сме спремни за пештера. Јас не знам ни кај беше излезот овде. Нагоре не го видеш. А шо ако екцидентли паднам овде долу? Ако екцидентли и ќе умреш. Не ќе дојдиш на екцидентли. Екцидентли и ќе умреш. Може требаше да пробаме да ги палиме тие. Непријателите со крстот. Ова се разденува бе? Може да пиваме тука вода? Питка ли е? Ovo kada ne je baš pitka. New recipes mi vika. Meal. A, tako se vika od svega ti je. Backpack. Ajde, Anđelke! Čekaj! Ovo ja. Ooo! Kuća na planina nekoja, ma na planina... Најчесто студии, неќе ме да мрзнеја. Ела да спиеш. One second. Ајде те бранѓе оќе. Ми е то претопло. Оти не си ставил марк. Каков марк? Како да ставам марк? Ау, треба са new save да направа. За малце ќе си го оврајтне в другиот. Create new save, yes. И сега може да си ги видам сейфс. Yes, let's go. И за. О, не можам за треба ја Анѓелка да спие. Не, I'm coming. Ама темница е на двора? Абе јас излегов и влегов овде. Ама Стефан, не можам. Чекај, ќе си направам тога шелтер овде. Ама излез имам шелтер јас до на двор. Те чекам да спиеме. А, одма тука си? А, окей. Тоа се раздени веќе, ама ајте. Но темница ми се виде, мислев уште сум во тоа. А, она како часовник шо е. Ама не ни треба са за ништо битно тоа. З. Е и З. О, колко е сега. Да можеш ова си го вземеш некако. Шелтеров. Цел. Па,
Soil shelter ne može, ima... E, ne može ni ovako, može samo ovo da stavim. Čekaj, se ima mapa to. I soberi se sticks i napravi si onakva. Ne, što mislim, ne pametno. Prvo, dođi me do prviot... izvičnik. Znaš, dođi me do toga što je najljevo? Ама знаеш кој е тој со ајкулата е сигурно најлево што ме вода. Ајкула? Па се сега сега не бркаш ајкула кој идевме на бродче да земе пиштол? Аааа, е, сигурно е тоа. Е, па не знам на кај треба да одиме, ајде, чекај кај си да те најдам и да одиме, чекај. Идам. На кај првиот извичник иде. Е, овде не имам за мене работи. Let me take them. Лила Рамонда. Не имам мобилен врат, се чекај. Стај си на мобилен. Ако го земам, нема да ме чекаш. Тури го извам. Абре, само на М. Абе, имаш некако слайд выиграва? Нема. Бейби шату туруру туру, бейби шату... Сега ќе се плашиме од шату туруру туру. Тоа беше баш страшно, ако го апдейтнале, плюс уште нешто ти направиле, ќе биде јако. Логи, ставите лайк да стигнеме 100 лайкс. Кои 10 луѓе нема станал лайк? Еве Марта вика дека прва ставила лайк. Baby shatu tururu turu. Со шелна желка. Спиркрафт пред да одиш. Ама кај да најдам сперна желка? Ова шелна желка. И дали кај што одам, глеј, ги број некако стапките. Ако можеш точно више од кај сум дошел некако, баш мислам дека е useful тоа во некои ситуации. Ке ни помогне да знаеме од кај идеме. Гледа како ова го земам, како се фрлаше? На кој батон се фрлаше нешто? На Г? Да. Анѓелке, многу си далеко, Анѓелке, не играш! Ми се виде како дупка некоја. Водка батл, енерджи бар. Солар панел најдов. 10.000 чекори. Јој. Луѓе, викендот изминатиот имав направено... Имав изодено 30 километри. Аха. Не, не добар. Паднал дупка. Ей, го мавам... Чекај, ќе го фатив. Фатив вакво. Ракун? Да, мислам го отепав, не го фатив. Како пливам бре на суво така? А, вода пад беш. Ракун, хит, колектат, леле, this is hunting. This is gonna hunt me, please, go! Бре, место во скроз го знам, значи истото е. You are thirsty, ама не можам да пивам това вода. Леле, има риби! Порано, имаше риби у вода? Да. We could catch them, I guess. Дали тој што трча живе, да? Ама оваа вода не е питка, а? Питка е, ќе ти дај вода, ама ќе ти дај и поизон, ќе ти дај поизон, ако. А шо значи поизон? Многу ми даје се, а три пали се напи? Не знам, ќе те поизони малце и толку. И вика дека сум многу гладен. Епа јади, имаш raw meat, сготви го. Кенфуд, кај беше отварат за кенфуд, дијаме воопшто? Само тоа дека ти дај со тоа, или? Не, мора да отварач. No, wait. Неам излеа отварач. Не бе, имаш лево. Долу лево. Dog and food. Ја неам. Не гледам јас такво нешто. Cat food е ова иначе, by the way. Ајде, мил чевакво, слопи джо. Уи, тоа многу пуни бе. Милот. Какви... Роки, деме не ти верам, ти тролаш, нема шанси да има носорози играва. Шо кажва? Дека носорок имало играва. Не. Шанса нема. Кој има изпотепано овие бовде? Срните од тебе си изпотепани? Не, ја не тепам живот. Стефан, и велиш дека си гладен, немаш храна, имаш три срни од тепано. Абре, не! Има три срни долу on the ground, just like that. Не, сум отепал. Јој, ме набедија луѓе за убиство на три срни, ајде бре. Уште еден лайк! Луѓе, ставите лайк да 100 лайк застигнеме. Утепај ја со спер, но прво направи спер со стик. Ново радио!
najdu tenđere, onda ih imamo svega tenđere. Gledaj, ne možem već ja subiram med, za toliko što imam nogu. Možem jedan med da ispijem? Radio collected. Svega kje imam radio. A možem li vaka da go stavim radio to na raka i vaka da šetam sa radio? Ili ne možem tako nešto napravo? Baš bi bilo lepo. Ej, sad se izlečiv i od poison od ovije meds. A kaj se drugite sve meds? Ej, zlato. A on je sifora tva. Zlato. Zlato, dijamanti. Kaj si već žive? Žive, da li svega može bih i vidiš pokurisen ili pak je za karame ako to već? Svega žive mora biš mnogo poseriozno zašto svega završujem igral skroz. Ideme sad skroz hardcore. E, za nas me, brat. Ajde li kidam da plivam, jes? Wait. Kje ti zadi ajkula tamo? Ma ništa, nema da mi napri. Idam. Što? Možda se bocnam nova? Da li tukaj negdje pravimo najprvata kuća? Izgleda da pa poslije pravimo i vtora pogodam. Pozdrav do Jessica, koja je Jessica Fountain Buckets? Ideme tukaj. Ako umram od taj kulata ili zaginam, da se molim da barem kje je baby shark. Ja, ovo se kaže biš ovakaj jezivo uplivanje to. Samo da ne ja vidim. Znate li, mislim ako ima šansi da ne ja vidiš. Zavite, full stisnati, vodi me. Tada su poveći ekstremiteti. Nije taj, vika me Mirjanč. A ovo je go vika me žive, pomošniku. Dramatic song came, ah. Нали овде не беше куќата лево, така? Првата, а втората кој знака ја имавме изградено. Окей, ја сега за ја не гледам никаква айкула, само да не ме апне сега друг се качвам. Стефан, да не имаш на писвул клаено? Не, на нормал стајф. Окей. Вайн тим Б, еден од три? Е, сега најдам GPS локатор. Сега имаме GPS локатор. Тоа, знаеш на кој го клававме, на оние, на Мириан и на овој. И Майкл или нема? И на живе ги клававме тија. Имам пиштол! Еве, требаше и радио негде да има, знаеш? Ра-та-та-та! Ти си отворил сене, да си отворил, си превртил. А чеги, ева е кулата! А чеги, само ја можам да отворам? Не е заеднички. Да, заеднички, ама се си превртил. О мај гад. Тоа е голема рича. Ото и радио имаше. Ей, радиото го собра или ше му направи? Да, имам радио. Найс. Тоа е голема рипча, Нјелке. Тебе ќе те апне, тоа мани, јас се изнервирав, ти кој ќе дадеш, ќе те апа. Ей, бе да те апа. Чекай, ојстер си јадам. Бейби шарк, баша бейби. Иначе, ово и длага, најдавме некој битане и пишуваш еден од три. Брато, од шо умрал? Од айкула ли е или не? Видиш ова, има јаболко. Ова личи го доста таза да било, ако било да даме ова, секе беше многу по-скапан од тоа шо е сеја. Бейби шату туруру туру. Се ми страв да се вратам назад, зашто може би е кулата на враќање ќе вапне. Но, ние не сме плашливи луѓе. Буп! I'm out! Се собра од таму? Пис! Да, ај ти таман дистракнува ја? Можеш да ти? Значи, дистракнува ја ти и јас идам. Не, аз да веќе сум нека тебе. Имаш пиштол, ојде. Тоа стрелата може би. Братот беше со тебе во хеликоптерот и Тимот ти е сериозно? Шо? Кажи погласно тоа што го прочита сега? Тој што ќе го начекаш дека е од нашиот тим дека на хеликоптерот со нас. Кој ќе начекаш бе? Некој мртов или жив треба да начекаме? Па не знам, ќе видиш. А овде ќе начекам, what? Да. Абе ова не требаше брод да биде? Јахта беше ова? Не, тако беше исто. Стефан, јахта беше ова. Абе, не од сите желки можеме взема оклопа? Или како беше тоа? Не знам како беше, од големите вали, од малите не беше. Стефан, ова беше тако... А добро, јахта немавме?
Ореме чипинг или актата беше на првиот дел. Let's go. Зашто уште мрда? Како се качува во ова, Стефан? На од страна на е треба држиш на или нешто. Треба ти да држиш. Што се ти јајца? А овој умрениот е со нас бил, оке. Имам turtle eggs. 4. Oh, that's cool. That's new. Тоа го немавме претходно. Да не можеш ко на Minecraft да ги правиме, да ги париме. Сегаш пиштол, найс. Луѓе, јас не убивам животни, ама... Само ја познајам у амнезината кутирка. Или што иде тоа? Трофи? Чекај, нема сега овде ајкула или има? Има ајкула, Анѓелки, има, веруј. Само ќе умре три пати, Стефан. Оде кутра да желка, отидува сите три. Анѓел, ќе враќи се назад. Сега. И, ти можам не ги апрам? Кога мцастри, мислам дека има големи шанси да се случи во недела. Затоа што нема да можам на први да го прогласам победникот за Space, така да најверојатно Minecraft стрим ќе има во недела. Голема е шансата тоа да се случи. Когаш да бираме официјално победник. А ние другите кога можеме да гласаме, имаат има ги имаат сите пуштено до сега градби или? Од утре вечер или од у петок. Од јутре сакам да стримам и да предаман да направиме некој воутинг, ама дали ќе можам утре да стримам, дали му се готови градбите, тоа е проблема. Пошто нели некој не сака да му биде ликнато. Утре е дедлайно, е па добро, тоа е супер. Утре е дедлайно по 8 вечер. Окей, I will cook something. Молам направи цпер, ке да знам дека не направиш. Шо? Како се прави цпер, Анѓелке? Стефан! Кажи! Две прачки, или не можам ни да викам, да, два стикс, роуп, и не знам таму шо имаше, ќе ти покажи. Значи, роб и нож. Склад... Да. Turtle head collected, супер. А каков нож? Тој што ти е ножот само клај го за да ти го направи во спеар тоа, нема да го изгубиш ти. Ами ова ми фали изгла, не ова. Или двете ми треба. Ойстер собирај се за да накваш. Remove? И стикс земи си и... Ајде да видиме дали ќе напри тоа. Значи јади и убор се најадиш. Ми рече ќе те замарам дури напреш. Ете, ја мисля. Никој нема стајно на Дискорд, па нека клава, дај подсети ги Стефан, нека клат на Дискорд. Ма ги подсети в денес баш, преска. Окей, гуд. Анѓелке? Сакаш? Ендо ти? Шо дали сакам? Да. Чекај, јадам. What the fuck is that? Леле, чекај, јас имам нешто ти... Чекај, јас да ти покажам нешто. Немој да изобриш ракун! Знаеш колко е хантинг? Значи гледайте, гледа в очите. Ај од овде да одиме десно по плажата. Чекај, стој! О мај гад! Не можам. Анѓелче, пожалче. О мај гад, оке. Ајде, одиме на следниот извичник сега. Следниот извичник најблиско ни е дали тој или тој другиот. Ајде на тој шо е право. Анѓелке, кини се. Ојдов јас. Лила Рамонда, лила Рамонда. Много беше болно да се види ракунот така, ама тоа е луѓе, преживување. Прлени сме на остров, падна хеликоптер. И вие не би бирале баш. Дали го изгледавте со сајет и овда... Нешто со сноу, како се викаше? Некад вас го изгледа?
Па ги види The Forest, не ништо споредено со тоа. Ма yeah. The Forest понатака се Ма и во Forest го правиме тоа. Like we still eat legs in Forest, so... Само што овде не ги знаеме луѓето кои се, некои зомбиња се. Идам на кајта, почекаме. Може само така се вигаш овде со сајата и десно. Да, ма имало многу по-убо филм и многу по-убо прикажано. Не, тоа не знам како може по-убо, да, ама како може по-убо од ова да е прикажано кој се те слики, што се од In Real Life Event се буквално скрос копирани на овој новиот. Дојдав јас здраво крушите. Како се крушите. Идеш, Анѓелке? Леле, она кружи, јас пливав, бре, јас I'm running, I'm running, wait, I'm running, wait. Јас сум пливач. Oh my god, крушето, oh my god, крушето. Како, како се гледаше стамина, бе? Некако не трча човек. Дали тоа од страна кругот ќе се полни стамина или што, што е стамина? Како да видам шо, кај ми е стамината? Или овој сум изля? Кој ќе се испразна или што е стамината? Стамината е... Плавото, плавото, плавото е стамината, да, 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 да. Ми требаш, Анѓелче! Епа, почекај ме. Ќе пробам да влезам со крст. Not even so cursed. We go to the main boss so cursed. Не на овие обичните зомбиња, they ain't demons. Сега го овој трча по тебе. А шо се? Па овие не се demons, не треба со cursed. Со шо да ги тепам луѓе? Со spear, you just made spear. Дојди! Yes, I'm running. Ранен, ранен, ме дојдјат, бе, они на ке мене, на друдеш ти. Беги, спремни се баш. Еј, бегаат. Ама те тепат ти или шо прат? Не знам шо прат. Ме ке ме тепат, шо ке ми прат? Леле, ово е големиот чичко, Стефан. Ово е чичкото голем. Во, пробај во глата да ги бодиш, да ги бодиш. Пробав, да. Може да ми ревајвнеш? Стефан! Ревајвни ме! Ке умрам и јас! Многу брзо исти... Оке. Море, ова ја видија. Абе, кру... овој не го тепа. Леле, колко е адвенст ова ја... И го пикнав сперот во неја и сега немам спер. Види како ти се... Набркал ти ќе умрам. Тоа пробај глава не успева. Сперот во неја, умре, го, во неја го закачив. Умре. Како умре бе? Како се превртуваат претешки се не можеш да ги утапаш. Сперот не можам да си го најдам, сега си го фрлив овде негде, еве го. Пикап! Медс, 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 медс. Пази ти, ти прави таа... А чериба, черебу. Значи како се превртуваат? Да, овие се многу адвенст, она како денсерс or something. Дај бе да ги отепаме заедно. Пази. Еве, овој умре. Е, таа е нај, овој... таа е најлошата. Ама таа има и онакво. Гледаш каков она има? Умре. Не е умрена, но ќе умри сега. Ето умре. Е, можеме да скинеме, дој? Или не? Не може. Ме умре некој друг. Имаш всеки ратица трц кој имаваш. И спотепав. И овој чека да го завршам. Анѓелке, ми ја спер. Анѓелке, пола време ми изтече, сега многу брзо тече. Чекај ги тепам да умрам. Ама мораш. Абе, двајцата сте мртви со овој. Како бре? А ти си овој. Па... Че сите ги спотепавме, да згуд никој не фрле бе поучанаков, никој не фрлеше кој ќе фрли. What the fuck is that? Ако ово валјда му беше целото нивно. Има ли лут? Па лут... Слабо. I don't see anything. Глупост има. И зашо ги тепавме долго? Ого го собрав или? И душек имаат. Енерджи дринк имаш еден. Оќе одиме на локацијата навак. Ке имате мал следен месец? Најверотно да. Yes, yes. Лила Рамонда, Лила Рамонда. Анѓелке!
Ojdov. Дали, овој рок е за Monster Rock Trollаше скроз, така? Дали има некој друго ново животно додадено или нема? Освен ракун. Овде гледам уште дали има нешто за јадење, ама нема ништо, само energy drinks, што ќе морам да се напијам или нема да морам? Energy. Веле нема да морам. Еа, без стики бомб имаме already done or what? Не знам. Е, овде знаеш каков батко има? Ja sam skoro na sljedeća lokacija. Ja, I'm coming. Eee, za tuka vikavme kuća gdje sme napravile. Ova beše jedno od najubavite mjesta za baza. Tamo ne otvoreno jedno šo beša? Niko ima brka inače. Eee, šo je ubao tuka. A mislim ako imaš I ušte pubao mjesto od ova. Abe, nekako da spomna negde deka ima nov biom. Ja sjeda za cijel od mapata šo možem... To ne mi se sviđa nikad šo ne ti dava da otvoriš cijela mapa, zašto? Da, da, da. Е, па тоа те прашувам, дали некој ши имахме воопшто мапа? I don't even remember. Да не случајно може и сега некако, валјда не може, ќе знаевме. Што можеш да правиш со Turtle Eggs? Да ги јадеш можеш само? Не бе да не можеш да се лейнат да ти пораснат Turtles. Turtles! Не бе да ги јадеш, вик. Лила Рамонда... Кој знаеш, шо ќе начекам тога ќе шидам? What the fuck is that? Ovdje ima nekoj zajak staknat, sad kje gubijam. Da ne bide toko še jedan padnat avion, be? E to im treba da go najdeme za loot valjda, ne li imaš padnat avion? Kora, nema bide to. Da ne je bunker nekoj? Mnogo sam blisko, a se ušte nema ništo. Ja sam mnogo spora, čekaj me. Мислам орва чајчето многу брзо. Ова е? Како се прави лопата? Или треба негде да земе? А, знаеш дека изгледа не можеме, таа мора да се земе? Тука стоеше лопатата. Рип. Нема се шо. Bad bird, deer, fish, lizard, oyster, rabbit, raccoon, sea turtle, squirrel, tortoise, boar. Diva svinja smo imali nekad, anđelke, krokodil smo imali? Da, roar mislim se, krokodil je novo mislim, a diva svinja... Земи јајцата во рака и клекни и кликни Г и остеѓи и ќе пораснат. Стварно ли? Ќе пробуваме тога ќе јеме куќа валјда. Не можеме тука джаби дојдовме. Зашто немаме лопата. Чекај бидам да видам Sons of the Forest Shovel Location. Ева тај IGN. How to find the shovel? U peštera, da? A ne možem da vidim ja svak. Ako toa je toa... Peštera je taa što gledam napred. Gledaj, peštera je što prv pat vlegovme, da li idu taa? Pa taa peštera koja je pokažuva. Tamo treba što najme lopata u taka što bevme luge. Nije taj lopatata, Stefan, kuzne koja epizoda ja imavme za meno pred honi opat. Treba da zemeš bi reki pametan je zelo za to što te na pešter i posle pred to imaše nešto, ama ne možeš da pomineš. Lopatata je predička se zemi. Te ne biše vona peštera tako što trebaše 20 onakvi da te pamme su molotovi. Pa ripi će go stavimo ovi tuka. Ne znam, sigurno nema ni dima ništo korisno, valjda ova samo da ni pokaže deka... Како фичер копањето на гробови да ни го покаже валјда. Се упатувам на другиот за извечник да видиме шо има. Чекај, ај почекаме да сме заедно. Лила Рамонда, па патувате на КТБ секако така да. Ај овде има бродче насред, what the hell? Има бродче насред, what the hell is this? Ок.
Okay, let me see. Rotten meat. Čekaj da vidim da li će mi raboti sega. Drop rotten Sigurno meat. Sigurno nema raboti. Pick up rotten meat. It's not working, ali mislim da kako go kutknem, da kak je može da biti edible. Go fixna le. Ajde, to je novak se. Tako da go peštara, ti vigaš da ti misliš da ga trolam za sve, ma ne ti verujem, mi vikaš na sorozi da kim igrat. Ako kopaš grobot, nati ima shotgun, tuka je shotgunot? I pečorki ne dof. Fly Amanita. Абе, не ли имаш и големи и онакви... Како се вика тие? Огромните елени. Тие не ги гледам на листава тука ше пратена, или? О, чичко шо брка Стефанов, да. Ама јас сум више... Не, ќе го заобиколам, ќе пробам да го заобиколам, тоа е стварам. Лелов де ракуни полно има. Крајот, no spoils, ќе видиме скрос на крај. Јас не памтам бетониот каков беше, ко бевме во некоја кутија, and да, ма, тоа беше само мислам. И можевме да отвориме дали да замениме. Да. Или да останеме. А next time we are going. We ain't staying on this. Да, мислам дека нема да тоа нема никаква поврзаност претходното што го правиме, затоа мислам дека само како placeholder беше, буквално. Okay, okay. Сега би требало да имам многу добра стори, многу подолг. Што најмиле таков холивудски актор да го збори главниот лик? Кој? Не знам како се викаше братот, не, кој знае колку познат, ама работи на голем филм. Alright. Само што дите вилма завршив да е. Ние тоаш брзавме да ме ќе завршиме тоаш. Ја имав и стрим кај што се викаше крај и тоа стварно беше крај за тогаш, ама сега е вистинското. Дали на ова можам некако се искачам или никако нема може? Имаш ли начин бе некако порано? Или ќе мора вака да се кружи сега пати? Денешен стрим повеќе ќе биде вака лутање. А од другиот ќе ме конкретен план и идеја точно ќе запишам по редослед кај се оди, што се оди. Кои оружја се взимаат, каде е главната стори, каде е све. Што е тоа, дали ми е стајано... Дали тоа од мене стајано или шо е тоа протоколовото таму? Не паметам дали можно да од мене или нешто е скрос обележано од нив. Кај одиме сега? Живе, кај живеме, следи цело време, само многу спор. Идам на следното вакво. Неизвичникот, шо е Розеф? Гајте. Сестра Марија ми се појави на реклама. Која е сестра Марија? What the fuck am I hearing? Шо насмор? Не знам како се викаш, ама знам дека он се пофалија на посебен твит го е најавија кој е братот. И знам дека го отпора памтам на IMDb и му видов страшни филмови, свашта. Јест. Многу ми бегаш. Овде има село. Ово не бевме бевеќе. О, ме збркат! Еј, овде има радио! Радио, јас имам. Го зедов! Ама ме брка батко and he will kill me. Can I get any helpers in this chat? Јас и живе сме од... No, I'm dead! Come back! Немам време да се вратам. Гле колку брзо се ги стекува. You see? That's why you should stick together. Ама ти не играш. Ти си афака цел време. Сега кај ќе те роди? I don't know. Може ќе да даде поблиску до мене са, или?
Ако ме дай назад, кај шо имам сейв направено, пред пештерата, десно, откана би гуд. Wait, what? Овде се роди во истото село, what the fuck? Може би овој ќе е бункер онаков што се симнувавме по скали. Таков безгрижен, кај шо нема никој. Дали овој пак ќе ме убие, изгледа. Колку пати треба да умрам? The fuck? Дали слушна флоштичка или не? Како се качам тука? Шо е ова? Мислам дека од горе влагавме тука, само како беше или доле? Неке да е доле, мислам дека има од горе тако влез. Што е овој чичко? Абе пак ме тепат, абе пак умрев, Стефан. Ама ангел ке трчај. I don't know where I'm going, but where, Ran, where? На мене. I'm being fucking... На мапата так ме гледаш. Chased so much, многу брза, немам стамина, од мене I will die again. Ау, мислам дека ова беше нешто што не може баш да се земе. Уште ме брка! Оф ја! Стефан, he hasn't stopped. I need you somehow, anyhow. Не можам да му избегам на баткото, it's impossible. Како? Така, немам стамина и ме брка со некој срп. And he hasn't stopped. Види колку истрчав. I'm coming towards you, but it's impossible to escape this guy. А немам време ни спер да извам. Значи, he doesn't stop. Holy fuck. Леле, еве ја Мирјанче. Ја најдов Мирјанче. И си ја најде кај тебе? Зашо јас кај мене ја најдов? Да, кај мене е моментално. И трча, багната е, багната е. И кај мене ми бега. Трча багната, ама требаше сега да ја придобиваме некако, а? Не, ама треба куќа кај шо имаме, па да ни дојди, па да ни поможва и не знам. Леле, уште ме брка овој, Стефан, please come towards me. Почни ја трчаш на кај мене, it's impossible. Ама, бро, hasn't stopped, he's not giving up. Yeah, I'm running, but he's not stopping. 5 HP сум, he will kill me again. А не кем да се родам пак во истото село, пошто пак ќе умрам после. Близко си многу. Yeah, but you should be coming towards me, за да го маниш, Стефан, еден ударен, I'm dead again. Ама, ако го маним толку е. Ќе умрам, ја, ајде. Извади спеер, враце, ќе умрам. Стефан, дојди на кај мен, за може да ме резниш. Start running, please. I'm begging you. Значи, отпреге те велам да идиш на кај мен, and you're just not coming. Ете се, аз унатрив. Са от епа? Што е ова? Има жив човек? Значи... Како може некој толку долг пат да те брка? Exactly, that's what I'm saying, he hasn't stopped. Кај е? Бро, he's fucking crazy, види бе, со срп от мава бе, немам ич стамина, не можам ни да мрдам. На мене, идиш? Ебе, ти го гледам името. Леле, ја. Не престана, значи човек. Fucking dog, dog, die in hell. Значи не се свесен, а едно нешто шо во овој живот мраза... Едно нешто шо во овој живот мразам е да ме брка некој, and I felt anxiety. It's so bad. Како може толку долго? Ме изпобрка цел пат, he didn't stop. Oh my god. Дојде, тука има нешто многу јако. Види. Ми личи на жив човек. Жив е! Who is this? Здраво, брат! Хајде, ќе имаме нова секира тука. Ама зашто не ми збори ништо? Who is Jack Holt? What is he doing here? Pafton didn't have any friends. What? Тоа беше пајак. Живе. Тоа е solar panel. Seaforce? Тука може да сейвнем игра, да. New crafting... Horsetail? Шо е Horsetail? Еј! Веќе не мрда, дали дека му изгасив? Не. What?
Шо имавме, воно сторчо имавме за да ни свети или шо имавме? Не, онакви имавме батерии, тие ги нямаме најдено. Да, флешлайт. Сега ми текна шо би можеле, шо ни фали најмногу. Лайтболт, дури ти бол батерии. We have stuff here, okay. Сега веќе не е жив. Кој не е жив, бе? Поче brightness. Ей, ај направи сейв и да спиеме. Има тука за сейв. Дисплей? Е, секи разведов. Brightness ми е на макс, луѓе. А тебе ти мрдаше тоа или не? Кој? Не ти мрдаше? Брате, на стрим да видиш како мрдаше. Човекот беше жив. Но, но, ти има... Не е баг! Мафташе, така требаше да биде. Врати го стримот да видиш. Чекай, шо е овие брикс? Шо са овие? Хай експлозив. Се 4 брикс. Тенджериња има го посакаш. Нема појќе место. Ајде да спиеме от тие многу темница. I don't like this. Шо музикара таква? Не може да спиеме зашто има да не нападјаат? Не, не да ја да спиеме се. Сегаш да ќе ни праќи порано така? Мандалка не е присутна едноставно. Не знам зашто не да се спие. Брат, секунда, чичко да се беше обесен тоа на тоа Ричард и скини му го јажа да мислам дека него флешлайт се добива. Да, тој ми е близко. Тука сега ќе отидам зашто не се тргна никако... Јас помислив дека извичникот таму е стаен за Миријана да ја запознам, ама не било за тоа. Да, дефинитивно ради овие не може да спием. Кај е другиот? Ишо ќе одам кај тој. Како да се качам таму? Теа. Го запре радиот и престана да игра. И да, тоа помисле, па го врати пак радиот и не продолжи да игра. Не знам дали тоа е некако со него поврзано. Како воопшто јас го гледав жив прво? Вајде, тука заби коло фреск. А зашо да го исечам тоа, да мавнам со било шо? Дали ако падне да го лутам тоа шке можам да... Да земам флешлайт од него? Да бе, тој нешто светеше одгоре. Ја, не можам да видам како се качам. Пам парарарам, Стефан, ти не спиеш? Кај замина? Шо ангел ќе спие, ама ти не си тука, не ме не слушаш ништо. But I slept, what do you mean? Па да, ама не работи зашто имаш енемис. Е па дојди, ајде пак слип. Е па не можам сега. Е па можеш, ајде иди. Одам по енемис, сега ова да го направам. Мисијата. По шо одеш? Тој шо е обесен. Да земам од него флешлайт изле. Ама... Много е темница. Ама дай клај си онакво. Клај си онакво. Трап. И спи. Одма. Дали тука беше... Но склучето ми е на два, by the way. Како? Може би се јачаме со текна време? Слушам некој. Зашто директно не ми дава да ставам стик? Самото. А овој баг не го направи вака што се... Кажи ми кој ќе легнеш? Легнав. Окей, јас легнав. Еден од два, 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 let's go. Пак не дава да спиеме. Ке ме има многу енемис. Епа, не можеме да спиеме, значи, а? О мај гад. Можеш на нас да дојдеш? Is it possibility or is it not possibility? Оно го светлува толку многу. Малце се труе, човече, тоа му е, ама не има гајле. Колку време треба да помине луѓе за да стане ден? Многу, очигледно. Ме се чина да бъде дрва скроз да падне, а? Ако треба да падне, не сме ни близко, значи. Ама како се појава, не ли от еднаш само се вртам и гледам премногу луѓе ме чекаат?
Od pamet si izvadim. Kada беше планирано, не знам дали беше рандом момент или скроз ме чекаат, не разбирам. Дали тоа е лошиот? Не знам дали можам да го истапам вратот. Изгледа вратот е багнат сега? Ама ако дојам ке него нема биде багната. Дали сега е сам или не е сам? Не, дефинитивно не е багнат сега. Ама некако ми личи исплашен. Ми е страв. Идиш Стефан на кај мене или не да знам дали јас да идам на кај тебе? Да идам на кај тебе? Леле, да, изгледа тоа има флешлайт стварно. А нема да идам на кај тебе. Сакам овој да го вакувам. Да, еквипнам нешто појако враца или? Чекава е атак, тоа е дефенс. Атак е првото така? Или која беше атак? Од овие? I'm guessing the second one then. Ништо со секири идам на кај тебе. You're hungry. Можна не да ме оставам. Идам на кај тебе, окей, почекај ме малце. Знам дека имаше теорија дека не сите се хостел и ако не ги напаѓаш ти, нема да те напаѓаат ни они. А како да ги заобиколам јас нив? Например? Еве сега пример, овие мислам дека не ме напаѓаат. Дури овој другиот ќе отиде. Кој се копијаше тоа? Кој пиши ти бе дал толку? Сега имам флешлайт. Let's go. Некој запиште, but can you wait now? Можеш да бидиш афака таму, буквално? Ама ајде побрзај. Како да дојдам и да ги заобиколам нив? Само дојди. Do I like have to meet them or what? Е, гледаш ли мене? Само тука од лево нејде се качам го заобиколував. Oh my god, ништо не гледам пред мене. This is so dark. Bro. И овие дрвата секако се онакват во лицето? Сеоките на пена го ве тепаш. Да, па тоа ми е прашање дали морам некој мислам дека можам само да ги заобиколам да не ги тепам. Ела мислам дека само беше наготова да си го вземеш само флешлайто зашто ја го исеков овој. А чекај, требаше да тепаш некој па после да го вземеш тоа? Не, беше братот врзан на сред карпа од горе со јажи, ја го исеков јажето и он пада. Е па него го слушнав кај што пишти изгледа. Аучи, ја спаднав. Имаш да вземеш се? Чекај бе, ова беше actual person that we had to kill. To take his flashlight. Не, мислам дека не беше жив брат, само беше заврзан таму. А, некој ко да писна кај мене затоа. Ете, сега го нема извичник од намапа. Еве, ваков, овој на пример не треба го тапам, ти нема да не гиба. Е. И сега шо имаме друго, чекај, а ти имаш таква врача. Тоа за лопатата не може да го зееме. И сега веќе не гледам никој извичник, зашто не можам толку далеку да здогледам негде. Кој знае кај треба да одиме? Валја навака да одиме направо, па ако ќе заокружиме планината, за да не одиме на планина, ќе ни се отвори друг извич. Ја кем само навака да терам. Чекај само еден мил да отворам. Дали флешлет сами на ло? Да, и сега ќе гледаме. Menu is sloppy, шо беше тоа? Whatever. Абе, немаше начин и флешлет и телефон дијам исто времено рака, изгледа не, а? Не, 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 мораш едно. Па дај тогаш ти имаш телефон и аз флешлет зад тебе. Ама ти никад не одиш бре заедно. Ама ти не одиш заедно, ти не ме чекаш, wait for me. Дали целки завршим? Sorry, I had to deal so emergency, коучот не квитна. Сакал играч да види типот. Bro, just quit like that, yeah. Oh my god. Иначе нема шанса да завршиш сега, денес само ке... Шо е ова лево, сакаш лево да одиме? Не, имам много чичковци. Е. Денес само лутаме да се навикнеме да се подсетиме на играва, после следната епизода ќе правиме по конкретни работи. Ке истражам ја малце на интернет по редослед шо како се прави. За да не грешиме. Па дај во некоја друга пештера да влеземе помала. Има некоја пештера овде што ни влегва. Овде лево нешто покажува онака што е оганот, знаеш? Еј, абе мене многу ми се спија. Црвено ми е тоа за спијање. What? Ја ми светка црвено, пошто немам спиено or something. Ај, ке клаиш такво за спиење или да направам јас? Ке направам јас.
Se nadam da ga sad ne dozvoli da spijem. Wait. I'm putting save and I'm putting the Klaisi bar maiden save, Stefan. Da, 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 imam. Danas mi je da mogu 24 den i den je Nokia vkup na 36 minuti. Oh, nice. Alright, let's go. Da podolžim je znači navak. Secure će vratce, let's go. Znači to izmičnik šostana, pamti me deka ESO lopad. Na ova strana. 100% su me sigurni. Da, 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 od Titov jaz do nego imaš da kopaš grb sa lopata, nije lopata nema. Aaaa, okej. Kikic spijaš be, kikic. Kje ima batkovci tuka? Ama takvi šo valjda ne napadjat. Šo je to x, gledaš x na mapa da? Šo trepka? X, ne? Laf x, trepka. Au, da. O, mnogo sam trsti, Stefan. Evo, tuk ima voda. Pijam... Pijam energy drink. Energy drink će. Pa i toj pije voda i toj spije se ona, znaš? Do nas ona kad se budi... Ne, ne toj. Pa koji? Ovi je kanibalci ili što je da se? Mi što da prad. Zašto je x-od? Da li x-od je za kolata? Ovo sam ki bilo mnogo brzijanje. Duck tape. Yo, what the hell? Printer. What the hell? Šo sa ovije be vakvi ko... Lele, ovije popoj se, znaš? Stavile navigacija na kolite! Oh my god! Kolite imat navigacija! Kako možem da se kačam, wait? Next track. Imame i radio, oh my god, let's go. Eve, turtle sam, ovdje sam mini turtles, nema golem turtle here. Wow. Puštim da vidim zašto je banot i posle shvatim da ih ima 3 godine deteta. Ok, odi me navak. Anđan će kači se, kuka ima mnogo dobar driver. Da, I'm scared. Nemam honk honk. Da li možda sedeš do mene ili moraš da si pozadi? Da, možem. Da li konečno starija navigacija nova? Let's go! A žive? Znaj li to da se kači? Ovo liči bajeg je sporo. Ovo konečno ne treba da čekam anđelka, ovak možem da je nosom sa mene. Jooo. Сега поентата е да ја заобиколиме цела планина, што е можно повеќе. Затоа што не сакаме да сме горе цело време, ќе ни студи и ќе е ужасно. А вака барам ќе може да видиме што има на другата страна. Дали има некои други звичници таму. Мара по тоа што до сега гледам мапата, не личи дека има човек, да нидеме джабе, чекай. Може да не се лупнам пак у дрвото? Znači imamo tablet, we are so advanced, zato misliš da ima navigacija? Da. Tako onakva? Ama ne gledam da ima... Daj ve vozi! Da, ama gledam celo vreme u navigacijata, nema nijedni izvičnici tamo veke. Levo ti pokažva nešto izvičnik, ama to je valjda što i čego pominatme. No, I'm scared. Why is... Udri... Rakuni... Aaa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 
ubijeme barem ova, kako se izlegva od ova, čekaj da gubijam. I se izbeg, ama ajde. Ok, where we wanna go? Levo. Po ovaj apateka levo ili? Ne, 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 pra, e tamo. Zaobikolja planinjata bukvalno. I držite do planinjata i posle desno. O, ti toliko lizga, lizga se! What the hell is this?
Ah! I mean, it's a golf cart. It's not meant to be on the fucking mountain. Desno, desno! Yeah, chill, chill. I got this. На плажа отидох. А, пойдохме кај ова, па овде имаше лут. Еј, найс, тука не имаше нешто, да. Тука... Ау, воу, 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 воу! И камерче треба, мислам, да има тука? Вејт. Ама не излег, бе, значи треба да излеземе заедно од ова. Стеј да си ливна, бе. Еј, маут. Кога се качува на ова? Вау, како се качи. Абе, овие сите е попој некој се. Види ко попој изгледат. Некој да се попој. Веднеш е секта. Silas, blow it up, blow the right out. I'll be able to sneak in. Everyone will be at the party. Sneak right in now. Зашто има... Боли глад. Види мори туш кабина имат. Може да се бајаме? Бегај! Бегај! Не можам да лезам. Парлјав пешкир. Шо прави? Шо можеш со социјалиците да се прави? Земи си на енерджи барч. Е, тука имаш еден аут. Missing CEO, еве ги овие... You will find meaning in life again! We invite you to find three events! Анѓелке! Позади ова се крие! Позади ова! Go away! Go away! Шо се крие позади ова, бе? Е, тоа. You will find meaning in life again. Овие секта се, значи. Да, па овие се тие што се испоумрени. Healing yourself, овие се сектата. Буквално секта е ова. Ајде ќе гледаме. Пиджамас, јас пиджамас колектам сега. На, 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 хел на, хел на. Знаеш како се, значи ќе иде да скриншотнам. ФН F12. Прати му мембрчет. Бегај. Бегај да поминам. Move your ass. Ид на овој има писма некој. God, he's not. Како ги фрлим овие? So, Стефан, бегај бе море, движи се. Oh my god, he's па so не можам. Guys, he's not moving, guys. Шо е тоа? Чекај што пише. Non-believer. Non-believer. Леле море губиле, ти бил non-believer. Мислам може во колектаме. Oh my god. Овде има што пише ships are safe. Ships are safe at party, but that's not what ships are built for. И само крстој негде искупане. Треба да го вземам тоа? Зашо не беа сијалиците, тоа те прашав ако знаеш, ако памтиш. Сијалиците вадја дома може да ги ставам. Зашо не беа. Note collected, missing CEO, ева го. Ја те го. Ја го најдеме ли тој бе? Кој знае што се претворил тој? 100% нешто гадно. Уште еден note, The Realm Beyond. Оу, книга е. Have you lost all hope and happiness? Нема овие се секташи големи. Ама Advanced вакво имат. Имаш уште една? Да, уште една имаше. Пупу сатано. Step set, I'm out of this. Видео ефект? Омага Стефан тапа колко и тапа леле се враќаат од први. Дали? А зашто толку возбуден дека ги немаш? Шо се враќаат од први? Ја колко го имам хандо, знаеш? А мислам ако един свеќе го нямам шайни. Знаете шаре. Ги стаја ли конечно писа Red Bosses? Море, море вреки. Ой, па идентично е, само може би ќе најдеме различен лут. Иначе идентично изгледа оваа јахта. I'm stuck! Има поми спотлайт. Дали? Сега кога го... Сега кога го направив, има пак да го играм. Еј, добив ачивмент, Анјелке! Зашо? Преди тоа што го најдов камерчето, ама ова го имаме гледано, ние исто. Како се качи на бродот, Стефан, јас не можам. Спаме спеј, си те качува. Not working for me, though, now. Да видиме, може ќе има нешто тузло да, ама тоа што ова, мислам дека исто е вакво беше. Толка. Од која страна се качи? А што можам да вртам? А можам да го мотам, или? What the fuck? Why can't I go up? Преге може да се качвам. Океј, како да го тргнам или ќе го гледам цело време? Океј, ама. Се качи ли?
Yeah, somehow. Holy shit, that was a struggle. Conducted. Note. Silas, the entrance will be in Pafton's home. Make sure you close the gold door after you enter. Gold door. Мислам дека ваква златна врата беше на крај кога предходно ја завршувавме играта. И он е таму изгледа. Ова мислам дека е хинт за тоа дека на крај влегувавме, ако памтите луѓе, во Gold Dory дека тоа го правевме. Ray Days направил Calgary Grounden. The best season is coming. Омега, Пандани ќе видам после све. Јас сум ексайтед, ама не можам сега. Али дефинитивно ќе редам свето. За тие пари толку. Губи Челзи 1-0. Челзи све изгуби у животот. Последните 5 години. Дейт. Кука бев. Дали има некој друг ноучо, може би пропуштаме? Колку ачивменци има играва на Steam? Јас сум completionist. Јас сакам да ги имам сите achievements на Steam за оваа игра. Sons of the Forest имам 17 од 32 achievements. Што achievement немам? Interior designer, find all the discoverable blueprints. Watch all the found footage recordings, ми е 0 од 4. Зашо ми е 0 од 4 кога само 6 лев 1? Може би на крај collect all the... Да, и тоа ми е 0 од 50, ја најна повише, окей. Леле, all the notes. Ке треба ги најдеме сите ангелки за achievement. 0 од 50. Шо бе 0 од 50? Нели имаме до сега 2-3? Да, ама валјо кој ќе згасим играта, ќе ги броите ја на Steam. Чекај, шо најде овде се во овој брод? Имаше некој ноут друг? Најбитен ти е рекордингот на видеоплеера да го најаш. Да, тоа го зедов. Ова шо... Па толка валјо. Тоа па... Како се качиме тука горе, постои начин? Че да направам неколку молотовчиња. До која стрим докај 10, така нешто. Не знам дали постои начин от тук да се качиш. Личи дека постои, изляво го направиле конечно да е по-лесно. Аха, еве го. Чекай, ей, даде нешто. Silas, the entrance will be Dufton's home. Make sure you close the golden door. Аха, окей, golden door, ја. Make sure you close the golden door. That's interesting. Ајде, ангел, ќе види кај су. Wait for me. Да види ги папучки да шо ги имам или шо се тие? Ме прадете и ме мрсете или не? Ама, тоа ќе ти студи. Не, та кладов, чекай, тоа треба аплоуд да се направи, па се, не имам време за тоа. Кај замина, бе, ја зиде и колата со тебе? Не. Па кај замина, не те ни гледам на мапата, знаеш? Пешки горе, видиме, најгоре. What the fuck are you cooking? Уш еден извичник, тоа може би е кола. Да, изгледа, сегаш кој ќе видиме толку фикс шо светка е кола. Така да ќе имаме друга горе, нема баре да. Само качи се срани тук. Чет. Бараба. Да видам дали баш ќе биде кола или може да биде нешој друг иксот. Еј, оти паѓам, не може да се качамо тамо? Како да дојдам таш до X? Чекај, има actual патче за нагоре таму? Да бе, да. Окей, ќе дојдам со колата јас. Е, со кола, не знам дали собира на патче таму, пробај. Ке собери. Да бе, кола е. Маркнам да си X. Добра што се така обележени да знаеш каде си најдеш. Е сега на оваа навигација по големата. What the hell is this road? Има нешто плаво напред. Yeah, Stefan, it's impossible to go with this car. Ја оставив овде на сред. Што да ипрам. Што е тоа плаво? Со кола буквално мислам ќе ми е подешка долу. Yeah, не можеш овде ни за овие камења. Има нешто таму плаво.
Се снагаш ли, се качуваш? Мхм. Трчкам. Мора в колата да я остам назад. Не знам защо е тоа обележи, што го гледам. Прашалник е. Плав прашалник е, луѓе изгледа. Тоа да не се гробишта. По оваја патека цела појде нагоре тим. Да. Што е тоа што трепка, што е уште по-близко до мене? По крокодил да е тоа. Мене ме страф. Почекај, ми идам. Само на крајот сериал да има видео од смешни моменти. Ой, уште еден ваков! И овој е жив сеја! Гле го стримот, Анѓел, ќе ако можеш, ако ти е пуштен. Чека, не можам ич да трчам. Да, пуштен ми е, окей? Лук! Лайф кликнув. Шо ова ле? Ама ова е оние шо означуват нешто. Види, ама гледа жив е. И сега умира. Пред мене умира. What the hell? Тако беше тој преска, само беше седнат. Окей. Јас мислав ти е багнат играторс. Ти си баг. Ова е глайдер, бре, Анѓелке. Леле, пак со тој глайдер? Она, бро, you didn't learn last time? Е, тоа е смешни моменти. I am non-believer this time as well. Значи, кај се замина ти? А шо е ова шо светка овде? Виде, некоја кола е, карта некоја, или? Да, исто е таков. Исто кола. Не има музичето на најако. И тој бара хелп и ти идиш до него и умира, да фак? Чекај, застани таму кај шо е тоа, ај не мрдај, појќе. Седи кај шо го најде тоа. Глайдеро. Да знам на кај да се движам. Леле, тој лета со глайдера. Или шо преиш, не можам да те видам, оти возам моментално. Леле, шо преи, леле, шо преи, види го, види го, види го. Че да си го вземам, јас сме глайдер. Секам да можам F5 да стиснам и да се гледам однако от third person. Да и тука беше тоа одја. Еве и мене ми свети такво црвено сега. За Челзи, Беф... Леле, кај мене жив пак човеко. Дали? Yeah, but why is he like this? Кај тоа? How can we help them though? Is there like a way to help these people? Мислиш дека со таа шо мапта бара помаш? Па не знам. Чекај, попнувам пилс. Попим пилес. И го изгубив гледарот. Абе не треба, ќе најдем друг кој ќе треба. Сакам прашалников да видам шо е. Ете, зашо е глайдерот? Успеа да го најдеш ти глайдерот или не? Да, тука е. Само сакам да... Зашо јас не гледам глайдер кај мене на екран? Морам да јадам прво и да пијам енерджи дринк. Луѓе, кога немаме глайдер, мора да користиме нешто друго. Анѓелке, можам да те верувам дека ако умрам ќе ме ревајвнеш? Не. What do you mean, ne? Zašto se friends? Ne, da gi koristiš ako umriš. What do you mean? Ne znam vas. Baterije si sobra ovda? Luge. Zašto ni treba je drugo baterije? Mi beše milo. N23, N23, ček. N23. Оти не можам да ти зборам на ова, бе, ме слушаш? Hello, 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 hello. Hello, hello. Стефан, ме слушаш? No fall damage. Easy. Easy, no fall damage. Oh my god. Дали видеш ова правим? No. I was busy talking to you on the walkie-talkie, ама... Не, не те слушам на walkie-talkie. Може да ка те мютнав? Скрос, не знам. Е, може, да. Ја и тесто видат. О май гад, Анѓелке, кој ќе видиш кај сум и како дојдов, ќе сватиш се. Кој ќе погледнеш само накаде треба да одиш.
Ай пак би сакал да можам. Може би Ангелка ќе сака да... Ангелка ќе дојде кај мене? Ето звук? Ангелка? Чекај. Има заруд? Да се наместам. Заруд? За руде, ти ке... Шо е за руд, бе? Шо за шо барат, слушам? Е? Хеликоптер! Ке ме земат за Белгија, отидов Ангелке! Ама кај си, чекај сега. Ама кога ти не дојдеш, ке ме најдат со хеликоптер, ке ме земат. Дојди. Па, оди, ајде. Ми бегаат. Елате, елате, јас сум. Стефан, како се леташе со ова, бе? Јас сум, јас. А шо ако одиме по нив? Ово е валјда ќе се бегат. Руши. Ќе се руши? Па не знам. Ангелка летна до него. Овде е голд кар, голф карт и шо се чекајте бре! Е, летна со него. Летам. Не знам само онака сколку... Ја не можам да стигнам толку брзо. Леле, она отиде. Не знам, бата пак ја ме знаеш колку брзо се движиш? I don't know, знам само дека летнав и не знаеш ни дали да го дружам. Или? Го гледаш тема? Да, да, I'm telling you. Следи го тема, он него изгуби, него губи од вид. И јас паднав од... Сај ти, здраво. Ама тука е до мене. What the hell, зашто вакви топчиња можам да се... Имам опасен чичко, ке мене... Ајде ќе го следиш, ќе усе хелиоптер? Ама, не, овде летат во круг околу мене. Або овде има некоја база или нешто, шо е ова? База има, база ни покажва изгледа. Чекај да се квипнам само. Идам. Овде лета околу некоја база or something, не знам ни шо е ова. Се е вред. Се додека не ни взима full damage, we can go. Ајде, оди напред. Кажи ми кој ќе си на кај мене. Оди не, оди напред. О, овде испоубијани луѓе. What the hell, две бомби зедов. Оу, arrows, окей. Okay. Така, вака можам да го подбутнувам сега. Pistol rail collected. Winter jacket collected. Winter jacket, чекай, сега ќе си го клам за кетчи. Други играчи дансат. Не, нема шанси, други играчи. Ангелка, го гледаш уште хеликоптерот или не? Не. Шо е тоа? Не, ама овде ако лова леташ и валјда ако дојдов, тоа е тоа. Шо е тоа плаво тоа? Па лети плави. А шо има над нив? Вах, со цето. Леле, овде тела испостајани. Dead bodies има овде, значи. Покриени. Ова е некоја база. Дојди овде, има некоја база. Леташе хеликоптер цело време над нас. Над ова, над ова. Над базата овде шо е. Земи си medications, колку што ти требат, пошто има meds. Много далеко летна ти. Оо! I'm here? Ја, ја, ја. Дојди овде да се семиш работи и ја. Уј, шо ева? Може тебе да тепам со? Будала си! Ми земаш хелти! Ау, what is this? Ела овде внатре влези. Ја, dead bodies, тоа за нив зборав. Winter jacket, yes. Energy drink, money, yes. 30 долари, yes. Мед, чекай да ги испијам сите за можам да взимам нови, а? Mm. Да, па и јас треба да испијам еден, затоа што сега ме чукнати. Ја, yeah, you are him. I am him. Pistol rail. Да можеш на пистол да го дадеш. Ова луѓе пример го немаше претходниот пат. This is new. Е, овде, види, овде покажува нешто, ама не знам што покажува, ко...
true. Nah, ain't no way, bro. Ain't no way. Show the bee. Ova. Ah, toa beșe. Yeah. Go improve, nale? Da, da ga vidam. Ete, možeš da go zajmiš. Ne možem. Eve go ovde, kako ne možeš. Nema. Ima. Nema. Valno imaš ošte jedno. Vere. Ovde. Eve go. Ajde, daj mi go to, zi mi go ti drugo. Zašto ja ne gledam, vidi na stream da ga ne gledam. Aj sega. E, sada se pojavi. Ti go frljiv, ja. Kako da go stavim na podne... Tila čivi se ne znajme, ama ovde je valjda imalo mnogo luge pred nas. O! Kaj odime sega? Kaj imame nešto da zemime? Sakam da vidim što je... E, da se vratime nazad kaj golf kart, ojte, pošto nazad imaš je ovde na ova pole golf kart. Let's see what we can get there, no? I, pazi od ovijes od tepat, Stefan. Ma ništa ne pravati. A vidi što ima tuga protokalova, ajde tu da pojedeme. A, kada? Čekaj, ne možem da idem... O, se prevrte! Ma ne idem s ovije. Protokalovo pravo pa desno, a? Da. Za to zborame? Ok, let's go. Lele, koliko je ova... Ova kjeta otepa, poti očekaj ti pomoš. Ja se otepa, vidi se, odam peški se. I'm such a gamer. Kako voziš te? Dara, da letaš je helikopter nad nas. Što je ova, be? Valjda samo... Nije, pogažuvaš je baza, da stvarno. Je to? Čekaj me. Devo, looking at? Čekaj me. Šta? GPS locator set off? Can I drive this? Ja sam traktorista. Ne možem. Što kopale? Se vlaga! Yeah, I think... Čekaj da vidim samo od strana što ima. And then we can go. Ovdje je cijelo... Možemo ovdje čak i kuća da imam ako sakaš. Pak je na golf kart si čuviš, ona... Ma kje ni bušat na glava, sakaš li ovakat... Tijekaj da ni će bušat. Pa umre nisam, nema nikoj da ni buši nad glava. Klaj je AirPods... Čekaj, a što ima tuka? Čekaj, dojde, dojde. Ili vidjeti... Aj, aj, aj! Pane! Stefan, what the fuck, it gets so dark here? Kaj padna? Možda dojdeš kaj mene? Kaj padna? Ne, ne, dojde, dojde, dojde kaj ova šo je. Dobim golf kart battery. O, okej. A čekaj kaj go najde to, tuka negde, čekaj jaz da go zemam da imame dve barem. What the hell bro, what is this even? Hello? Kje nice. Didam? Čekaj, čekaj, zajedno da vlezime, wait. Ama kako da imam flashlight u raka, ne ovo? E pa, e da, flashlight, jaz pa go zidov ova da mi vidi. Koje oružje mi je najednaš mi dojde? Koje i nova sekira imam u stvari? Ništa, jaz sekira ta nova jaz zidov vrace. Modern Nexa. Don't have anything. I ti stavam winter jacket ili ne? Jaz winter jacket kladav, da. Vidi koliko dark, vidi koliko stanva temno nadolu, what the fuck. Se frli dim, da? But we have a lot of stuff. Če da si napram nekoj raboti samo sekundan? Da ne možeš nekakvi da... Ima zlata nešto. Si pravam armor, čekaj. Abe, ma toliko je, ako nema veke navake, ili? Čekaj. Da, toliko je, anđelke. Čekaj, si pravam armor. Nije džabe. Luk, nema, ništo. Toliko veće. Wait, wait. Toliko veće ili ne veće toliko? Ne može da se čuga ta, ne? Ne, ne go googlej, kje... Mislim, kje to beše pointer, samo da go najdeme mesto. Čekaj da kasnam jadinje, oti sam gladna. Liči da samo ni go pokaša mesto. Oh my god, oslepev. Ama... Nešto me... Što se zaprašavam, si ušte... Ne go trga ova obeležje. A može mi ne treba ni da go trga. Ova ne se vlaga definitivno ili se vozi? Izgleda ne se vozi. Kako biš jako da se vozi? Daj da odim točno drugo to ovako. To je jedna ovako.
Колко е убаво место, ова е може би новиот бајом шо го викаат или не, ова е истите голф картки, голф полиња кај шо беа порано. Не знам што мисля под нов бајом шо викаа на интернет дека имало. Нов бајом? Па ова да не е новиот бајом, ор? Крафтед спир најдо... Воу, let me tell you something. Чека идам. Let me tell you something. Не да ми изкочи некој крокодил. Let me tell you something. Најде нешто или? Не, ова од овој чај која се иде, па имаме веќе еден крафтед пирор. Од Animal да го земам. Да, од Animal, ја. Нешто брали ви на креништо ги имате ви на ви? Не се вози. Овие шо се вакви големи камења да не се гробишта? Дали ќе има нов багер само тука или? Да. Уше еден Евангелик. Уше два, уше три. Тука и радио слушале. Има ти бормашина. Чекај, гледам долу шо има, аба те кенци GPS локатор уше еден. Хеј. Кен керијани мора радиос. И нова пештера. Уу, окей, I'm coming. Радиото на најако стајано. Значи сите се испоумрени. Ова е скроз different story. We didn't have anything near this last time. Holy shit, цел storyline on new. Овде е злато копале. Пак ја нема ништо толку е. Овие ги отвори не? Не. Ништо нема. Load wires. Ништо баш. Таман, дори... От тука дойдавме, да. Толку е, бе. Значи, овие се pretty much useless. Джабе ги наудяме. Па и не се баш. Ни дават работи. Па да, ме, шо работи не дадам нищо. Па, ето, роупова она. Полно роуп. And more роуп. Тој што ми го покажува е такво. Јас сега викам само да тераме навак. Таа страна не е ми страшено. Зашто не можам да спавам по-мал побрзо? Ангелка не бе боно отиде. Па ти рече ќе одиме на негде, I don't know where I'm going. Музиката е врв. I'm just going around. Yeah, I know. Ако ти манат копирайт claim, не е толку страшно. Ти им пишам супор. Hello, Sons of the Forest. I'm playing your game. And you? Сакаш на голфкар да се возим или со овакво да се шетам? Сакам ти да ме возиш. Bro, you're such a diva. Go, come. Тук имаш еден багер. Дојде, дури светла има мори на ова види. Ангелке? Идам, ајде. Идам. Овој багер е малце различен. Окей. Meaning? Шо прави мори толку високо, овде не ни почнале тие изгля. Оооо! А персон. О, пуште. Водка ботол, what do you mean водка ботол, брадар? Има у него уста или шо? Го фрле, не знам, го чукнав и ми го фрле тоа. Ле ми чосам. Мене голфбал ми дропна. Стефан, си споколив ме еден со друг. Чекай, let me tell you something. Let me tell you something. Не можам да му го сечам тоа. Знаеш што му го преживав настанот на Леди Гага, се можам да преживам на стрим. Тоа не беше, шо беше тоа, не ти го гледав стримот тогаш, не бев. Само онакви за свирење требаше да праиш, а? Ама сите песни Леди Гага ги имам на стрим. Excellent connection. Да, тоа, да, и памтам нешто веле да не го снима стрим or something, was it that one?
Mr. Beast moment. Mr. Beast, I wanna help small creators. Da, da, da. Then Mr. Baş Beast cuts your stream off. Mi se pak treba se frlamo tuga. Kaj zamina, be? Odam navaka. Da bi, jaz idam na takama. Mora kje se frlam. Kaj kje se frlaš, le? Ako umram ili zaginam. Izlago napravili ovako da ne možda umreš. Stavale na planite ovakvi. To je nice. Ako je namerno. Valjda je namerno. Napite se rujno vino, skršete gi čašite. Malo sam se čuknuo, pa mu nema gleda. Djubre reč. Anđelče, kaj si? Evo sam do tebe bukvalno. Da, daj da napravim za spijenje. Ti napriš? Ne. Skršete gi čašite. Tako da go trgnem od mene, da go nemam vaka i sad će mi dade opcija sam da, ok. Save. Yes. And Z. Anđelka se šminka, vidi je. Što ti je to? To je cijelo ogledalo? Da go kikit. Mamo, ne možem sega šo sakaš, čekaj. Mom. Ajde, dojde da spijeme. Kako tableta je, je, je. Čekaj. Kaj si sega? Aha, ete si. Ja spadnav sam se golf kartu, ama izlegov on nego se ispotepav, ama nema ga, ide tuka, sam živa, sam zdrava sam. Za TikTok je ova gledala da sveta. Ej, gledaš? Ona takva je TikTokerka. A, da. Ajde. Šta ta VFX... Be quiet, bro. VFX, he knows. He doesn't know shit. Just like you. Сега продолжуваме по патот, ај. Ајде. Кај си бе, живе? Шо има? Живе от сртката. Мириенче? Ела те заклама. Мисля, века нема да ми дозволи от некоја причина. Ej, abe, ovdje propuštaš loot. Še loot, ble? Ima raboti. Jedno. Si izvinuvam. Znači, ne očekuvam nekako da ga se desi to. Šo praviš, be? Ti paš nekoj? Ama ti si i gladen, i židen. I se. Uigrava, znaš kada juzda se. It's not useless, you cannot move properly. Sretav mira i imav emocije na razbiranje. Jao, te pa? Seriozen si? Pa ne li ako je... I sad ima da imame do krajot. Wow. Ne, o te pa! Pa šo napravi je čukna. Ja manav taka malce. I taka malce. Bo sam sam da pora četvorka teke se s prijatelje da makija dojede taka i mene, ajde. Mirjana ti je žena. Ne, mene mi je ženska i ovoj mi je dečko. Imam je ženska i dečko. Ljubavta pomeđu nas je silna i tako se vrati. Cat food jadam, znači bože me sačuva. Yes, you should. Mjau? Should I start mjauing now or what? Nemam kako baby lasagna. This mjau bekvika. Mjau. Mjau. Angelka, kis Stefanato. Ding, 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 ding. Ej, note ima tuga. Au, blueprint, ej, za ova ima... achievement.
А дали оние пештерињата, пештерите надолу што треба да одиш не ги снима? Кај голф карт, кај голф картојте, напред ониот сервер имавме многу такви подземја, ќе можевме тоа... такво очекувам да седам да не идеме на такво, ама нема. Тие ја бункери ги викам цело време. Шо вика ноутот? А, ова е за такво. There's no going back. Ооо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 I'm a big boy now. They're ready to go. Ciao, mama, ciao. Hey, I'm a big boy now. Who let bro cook and watch Shadowvision? There's no going back. Oh! Чекај ме. Јас сум огромен фан на Евровизија, едва и чекам. И многу ми е жал што мојата земја, од сите земји што постојат, од цела Европа, дали две земји не учествуваат, мора да сме у нив. И кој ќе пуштаја од кај нас? Ма кој било нек се дешава нешто. Мене ќе ме пратат, ја ќе запеам нешто. Не, ете, пријави се на пре Евровизијата. Ма на што да се пријавам, нема. За другата година? Не сме валјда фули дропт ауто, видно? Кој ги знае. Ако паднав тука, како сега да се качам? Ја. И крокодил не најдовме, а? Шо е верверцата ваква веко голена цела? Ше прашање ќе има напред. Уајт! Пробав да скокнав един... Дари го напристат око мене. Да, ма не се чукнав. Пробав да од едната страна на другата скокнам и паднам во водата. So it's all good, I'm safe. Почекај ме, те молам. Чекам, значи, види колку си пред мене. Please, wait for me, you're not. I am waiting. Шо ако се напијам водка ботол, не можам. Рамен нудалс. Немаш, тоа е само за молотов. That's so racist. There's no going back. Oh. Падна во дупка. Панаво дупка. Како се качам тука? Ова личи кога да би можел да се качам? Poison 3... ова с Poison се прави с ова. Опа! Јебре, Стефче, сег да си спентери. И сега надолу како? А да не сег пентерам, джаве? Или да си пентерам? Stefan, Stefan, oh, dede, kaži me, Adnan! Hello! Vide ka ne me čekaš, malo si daleko od mene. Ne spamajte v chatot i ne ohrabruvajte spam. Kako veče, Volter? Što napiše, Anđel, gdje? Го копирав од Волтер тоа што го пиши. Мак. Копирав Волтер меседжес. Па, толку травми нема никога да се пријави. Зошто? What? Ради детската Евровизија. А, туку има бидено, да, има кажувано на интервју за детската Евровизија. There's no going back. Ооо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 бека кој да ојде? Ни треба само млада крв, да не пратат некој диносаврус. И се уред. Па ти, диносавр! Ете ти, млада крв. Ти си млад, 26 години. What do you mean, 18? Yeah, yeah, for sure, bro. Кики, шо ти е, Кики, шо сакаш? Се јади? Не може сега стримаме со Стефанатор. Оди гледај стрим, Кики, ајде. Пуштам на телевизор, сакаш Кики стрим? Тук имаш еден таков... И, колкава куќа ова. Ао, не имам го дам. Со е пиненце. Со, ми се јади, Кики. И тој ќе мафта, и тој ќе мафта. И сега ќе умре? Да. Уште еден таков има, Јоќи. Како? Ковчек цел? Може да се отвори некако? Не. Ама види колку ми бегаш. Значи пак ми бегаш. Чекај ме! Ја само одам.
čekaj me. Ja spolja kodom. Čekaj me. Kiki, what the fuck, baby? Co ti je Kiki? GPS lokatori, koliko možeš da imaš već GPS lokatori? Gdje? Gibi, gibi, džaba, džaba, dubi, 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 dubi. Ne, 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 sepej taka, sepej. Čipi, čipi, čapa, čapa. Dubi, dubi, dava, dava. Vučić voice. Vaši ga mi. Dubi, dubi. Bum, bum. Kiki, susakasti, susakasti. Čipi, čipi, čapa, čapa, dubi, dubi, dava, dava, mažiko mi, dubi, dubi. Kaj odiš, ne može na nosu da mi stojiš, budala si? Čipi, čipi, čapa, čapa, dubi, dubi, dava, dava, mažiko mi, dubi, dubi, bum, bum, bum. Ne možem. Go puštam Vučić na stream. Čekaj, šo? Seriozno? No, you're not. You're trolling. Ne vidim, audio samo. Go pušte čipi čapa, da? Go pušte to, a? Da. Oh my god. Čipi, čipi, čapa, čapa. So inspirativ. I felt that. Yeah. Ej, a bovde dolu se slegva, Stefan. Kaj je ovoj što sveti, dojdi nazad. Ima nadolu da odiš pod kućata, je, je, je. Čekaj me, čekaj me! Ej, ne te čekam. E, se jak je vidiš kako kuće ne te čeka nekoj. Ej, stream od njega gleda. Se pojavi bukvalno kamerata. Čekaj me! Da, vrace mi biše sakaše na nosu da mi zastani. Čipi čapa, čipi čipi, čapa čapa. Anjelka, nikoj ne ti je kriv što se šminkaš i si spola. Ako te fatam, to išo piši takav očet. Stefan, ovdje imam novu krstu, ja vam skjer... Oh my god, vam skjer... Ti dojde kaj mene? Ovdje niko mi pravi steps that I don't like it. Ti pravi čudovišta? Novu krstu ima, I'm really scared of this place. Ma kaj si ide nadolu, bre? Kako ne si ga vidjel da kodi nadolu, bre? Pa si ima da skršiš? Vidio ovdje, dupka imaš, and you missed it. Aha, vlegvaj, vlegvaj, vlegvaj! Ajde, odi prvi. Moš pet. Oh, kao krcka se, oh! I feel like we will have some jump scares here. Ej, još jedan blueprint, zemi ga, ovo je za achievement. Čekaj be, imam evakvi raboti, zašto ne gifrlame, naprimjer? Never leave the island, vika. Anjelke, da li može bi treba da verujeme na ovaj ako ne da čansa da nego livneme? Stefan, this is literally fucking... Šo je ova be? Vidi kakvo novo. What the hell? Ova never leave the island, zemi ga. Da li je da vam poslušavam, da li je porakat što... No, ova je sikta. Can't carry more canned food? E pa jadi canned food, Stefan. Rifle ammo imaš tukaj, to je bitno, zemi go. Je, je. Toliko ova? Ej, jako. Mnogo novi mjesta dodali, I like. I teko iznaš ovih svega nođa. Go zemamo to? Čekaj svega. Ring ding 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 ding. Ja ovo slepev. Gledaj koliko ima canned food, zemi canned food. What? Što je ovo? Karl? Kaj majemo? Aha, ova je. Čipi, čipi, čapa, čapa. Što ima tu uresen da ponuli, daj kaži, što ima uresen? Živa i čupinja ima. Pošto je poznato uresen? Da li imate interesni mjesto? Što drugo ima? Da li imate nekakav plaštat? Ništa nemat. Ma nemat stvarno, nemat ništa. Ne sam bila taka na pomi, nema ništa nemat. Nemat, naprimjer, kako bi tola širok sokak. Leća gujte pom... Žive, begaj, žive! Zara go tapa. What the hell is this place? Po jabolku. Oh, it's too creepy, get me out. Anjelke, novi buldožeri. I'm coming. Čitak vam, ne sam samo Kiki da jadi, otim mnogo zbisna, taj... Ne čekaš neka ti svega taj šopiš i vane, be? Koji ne ja saka Angelka točno, Andrej, koji ne ja saka? Uuu, vidi, tuka nema ništa da vledeš ko što imaš na drugi mjesto. Grančin, šo zobrav?
respect. Vedi cu rabot izna se vrea. Hai zi ceau na. Haide. Po? A vezi zor mi pegaș sega. Zi ceau. Au knjiga imam tamo. Ceau. Oide. King Oyster. A vie cu gimaș că dau neșo? Ce-o drop nu voi GPS locator? A ti? Ти ќе даеш вајер. Мислам дека таков лут се луѓево, само една страна ги чукнеш и нешто ти дропнат. И после се useless скрос. Гимми, гимми, гимми. Има ли друго место интересно да се види тука? Дојдовме од таму, значи се треба подложиме навак. Ангел, кадор дојде, знаете луѓето кај ќе имам фатено? Е-е-е. Дали тука бев? Тука беше изгледа той умрениот, да? Или не? Стефан, знаеш единствено шо ми е скетчи за овој сајто? Шуа, кој е еден од оние на Black Market шо се... Ангел ке дай, бе! ...може да те гледат преку камера. Каз, what is... How do they even gain anything out of having a free site like this? Ово е full free, нема реклами, нема ништо. Не, what do you gain out of this? They be collecting my data or something. Ти сега го тоа што го пушташ на стрим го пушташ и тие за да го видат луѓе, така да. Yes. Знаеш кој ангелка ја чека ја ангелка море точно. Ангелка вистина во право си има кучиња низ плаждат на вечер. Чекај сега кај си чекај. Ој да вја, замина Вадам... тигина. Ама гледаш ти викат и луѓето да ме чекаш, значи не знам шо преш стварно. Се, а, ој да в само свето, трчаш напред, W, држиш и ништо тугина. Друго. Тугина. Дојди во мојот Valorant тим, биди барем W да држиш. Та, на, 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 не знам тугина песни. Цвето. Цвето? За цвета? Да. Или шо? Не знам, па ја ќе ми текнемо. Уште еден прашалник и уште едни булдожери. Добре, цел време нешто се наоѓа по мапо. Ама тие ните булдожери ги помине, после појде на други? Да, ама немаше ничо на ни. Без да ме почекаш. Немаше ни дупка да влезеш, ништо немаше ни. Ајбе, чекај Стефан. Значи, за може да се фризниш две минути да читаш чекта, молам. Еве, Роки ја пее песнат. Од скопи директно да дадеш реси не се исплати. Ако одиш во Охрид или Битол, по пола сат ќе ти можеш да поминиш така. Значи шо имате? Ништо немате? Ми се чини ни кафич немат, ама ајде. Абе, да. I'm not joking. Имав колеги од Дресен и не знам, иде Битола на кафе. Не знам колку е вистина, ама предпоставувам дека е. Дали Ресен има своји регистрски таблички? Е, тоа не знам. Мислам дека имат. Не е Охрид, туку е... Р.Е. Вальда. А шо имаше врска Охрид? Оде трча некој кој биде. Па, Охрид би му било најблиското, ако нема Тресен, да бидат Охрид, под Охрид. Оде трчаше некој, ама не знам кој. Ми сакај си скачи таму горе. Од овде, од страна цело го кружеше ова. Тук има нешто неубо. Не, се пентерам обично и се успева на спејс, мислам. От кој шо еден работит? Не, не можам овој руки како пиши на... Никогаш немаш тренат ме битула ре таблици, ангелке. Па имам, зато ти викам колегите од факултет. Ме е ре. Едната кола му беше ох, другата му беше ре. Ангелке, најдов нешто, ајде дојдеј. Ама, од кај се качи таму, that's the only thing that I matters to me right now. Јас не можам да се скачам таму. Памай. Ма не можеш, не ме зафркавај, space spam и да умрам долу. И кој ќе ме спаси, ти сигурно не. Па нормално. Па нормално рече. Сеќа си го напомнам телефонот, дојде ова ангелка, имам време. Ете, имаш време, на 100% ќе се наполни. Кафе уште едно? Имам време да прочитам библијата и да се вратам. Вау. You're so creative. Кафе веќе не испив 4 денес, доста си, или 3 денес.
Ej. Stefan, mi izleza onakvo. Od podzemlja. Ela bre, ajde. 110 race. Ma idi samo. Ili? Izlezave ili ne? Lele me brka. Lele, umrev me, gotovo. A ne ti ako mi nosiš nekoj? Ti nosam 104 race. E ubo. Mada ne gledam deka me brka, ma valjda kidi po nas. Šo ima ovde sega? Ovde ima nešto za mene sad da zimam ili? Abe, slaba mi je baterijata na ovoj, ne gledam ništa. Smenio. Bones. A lot of bones. Kako se gleda baterija, stavam vakvo i kaj stoja baterije ide? Evo gi. Te gi tamo. Combine. I kombajnov? Da, sve je puno. E, sve se gleda poviće. Aman, duct tape si gluposti i jažinja šo ke pravim co luku jažinja na svega čeku. Eve, dobi barem blueprint. Što je ovo? Nice. I drugi, sobereme site. Za achievement. Znači, canned food svegde je polno i go je ni treba, nema da ima. Koliko možem strep seals da manam nevoj den den? Pa, mislim da ga se napi pred 10 minuti, tako da svega da ne zimaš. Si zedov. Ne možem, ne možem da zboram, ne možem da dišam. Čuva, be. Koga trgna v cveto, vo tugina. Može bi trebaše da postanem folk pejač. You can still become that, bestie. Ke pevam po svadbi, ke veselam narod i šo ke mi fali. Ke zem mikrofon i samo ke vram aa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 
E, uși jedan, brat. Kaže drugar, koliko je od tebe? Koliko je? Guarana Beris, Guarana Seed. GPS lokator uși jedan, mambe. I tu kaš ove peštarče neko je pak? 4 na den, Anđelka neće 30, što bre? A, da, Anđelka 39, ovo je više šogapno. Ja ke sviram na tapom. Ne, ovo mi je to, what? Ču zbora tebe. 3-4 dnevno se zemot. Ne, ovdje piše Возрастна деца на 6 години Ангел ќе оти до полека се растопува на секој 2-3 часа. Кај ојдо. Максимална доза е 12 пастили, ама во устата се растопува на секој 2-3 часа. Јас пред 20 минути. Не, пред 20 минути кога почна стримот зедов, 2 сати поминаа од тогаш. Или? Шо најдов, Анджелке? Идам. Ха! What is going on, guys? Чекай како влезе таму. Ей, там камин. Чекай ме, гледаш кукја не ме чека, шо ти се случува, умре? Дали умре? Свеста. Си, се што имам во себе, цела моја свест се зема. Zajna je najbolja, Zajna, Zajna je najbolja. Oj, op, kako pannav, oj, oj, oj. Kocka je bačena. Stefano, ti se uplaši to što panna nadolo ili? Mi panna na glava nekoj kostur. E, ubo. Zajna je najbolja, Zajna, Zajna je najbolja. Zele, ovdje je lavirinte, alo? Ide dole, ide dole. Čekaj, čekaj da zemam sve što mi treba ovdje. Леле, и уште има надоле за тим нож. Кога шо ке не пречека доле. Има премногу фудов да е ен фор вот. Блупринт нов. Шо е ова? А што ме наогаш блупринт, тоа значи дека отклучуваш ново нешто шо можеш да го направиш, кој рецепт го отклучуваш. Еј, ова изгледа нека огромна сијалица, знаете? Кој е некој рефлектор, така личи.
И толку? За од блупринтот беше ова, да. Чекај, колку блупринтс постојат, бе? Чекај, Steam. Блупринтс постојат 16, па ние сме на добар пат, ние поладни ги навепе стрим. Зейна е најболја, Зейна, Зейна е најболја. Замисли тука лопатата. Роки не ми даве лажна надежда, мол. Хајде. Од кај слеза таму, а од овде лево некаде шам? Појажето. Wait, I'm going in circles, what? Буууу. Wait, where did you go? Зейна е најболја. Овде. What the fuck? Абе, шо е ова, како паѓат вака над гла? Паѓат, паѓат. Ќе сунам играта, значи ќе ги дужам жемсе. Хорор игра е сепак. Ајде. What do you mean хорор игра? Срцето ми застана за секунда. The hell was that? Можеш од соларен панел како струја и вар да повредиш алармот и кој ќе дадат канибалица активира. Аларм? The evil love. What in the secta? What the hell is this? Зейна е најболја, Зейна. Ајде, анѓелке. Доста е тука. Куцка е бачена. Како се качам сега горе, кај беше тоа јажет? Почекај, мам. Ја го. Да, тоа ше го зире блупринтот. Тоа е алармот, успари? Ууу, ќе го правиме тоа. Или ја го правиме на другиот свет. Ослепех. Треба продолжиме сега навака, по моји калкулацији. Свидем по моји калкулацији, си на губе места наоѓаме. Нема јас. Која ги ја владееш играта по-друго, е. Тука има некои кои островчиња личат. Што се тие? Тоа е цел остров. Е тука? Ако се фрлам, тој било голема штета, а? Зейна е најболја. Чекај, Ангел, кај бе ване 2000 ти вика, значи само видов еден текст од четот и ти вика чекај Ангелка. Ване, оти си на страната на Ангелка. А на која страна да биди бе? Ангелке, побрзај. Не, Стефан, чекај Ангелке. Речи Ангелке, побрзај. Не, точно. You should wait. Умрев. Ауч. Абе си спотепав, значи, зошто те следам тебе? Се испотепав, види. Мабре, Горан кажав, најверојатно не дала. Ама најверојатно. Не су, не е сигурно. Да, побрзај. Ване не е на нича страна, ване е на нико мисто. Еј, на колку си на мускулчета, аз сум на два моментално, при крај. На два, два и пол. Найс. Импресив. Ајде да гледа тоа што загуба ги, значи, нормално. Има и други позитивни коментари, но она негде не знаеш, нема нешто не е. А шо има други позитивни? That evil love. Замисли тука е лопатата. Шо има позитивно, ајде кажи ми. Беше во недела Fortnite се стори Fortnite. За која недела јас реков дека Fortnite, за претходната недела дека Fortnite, да. Аме луѓе, леле луѓе. Fortnite имаме нова сезона на рената недела, така во, на март 8. Да, на интернационалниот ден на женат. За сите жени фри батл пас. Луѓе. Wait, what? Темата... Can you repeat that again out loud? Am I getting a battle pass for free? For free? Темата на следната сезона на Fortnite е митологија. I Тако да ви wait, кажам колку сум збеснат на таа тема. Значи, знаете колку сакам гадувар, знаете колку сакам се поврзано со тоа. Ке е збеснам, има да се изнаиграм Fortnite следната сезона. Се надам дека ќе ја направа добро, ама цел Battle Pass, сите скинови од Battle Pass се митолошки богови што сите од вас ги знаат. I love it. И едвај чекам.
Сега гърците ке почнат, охо, Fortnite is connected to Greek mythology, oh my god, oh my god. Macedonia where? Не можам да ви опишам колко съм възбуден. Що ова личеш ако да има нещо тогава? Стефан, ай афака 5 секунди, сейди и да те стигнам, значи от преята бъркам како вуфер. Два, три, I'm not a dog, stop, wait. Четири, пет. Shut up. До 50 брой. Zeyna je najbolja, Zeyna. Ке попна ме енерджи дринк. Ей, а бъл, ти ова не съм го изела. Аз ке бидам богът на виното, Дионис. Дали ви жало, ти си отидо от тъмрата? Не, ни е жал. Пак хеликоптер! Тука сме, спасете ме! Ова Вальда ни покажва... Where we are supposed to go or something. Спасете не, спасете не! Стефан Риков, чекай, а ти тръчаш. Wait for me. Тръчам по хеликоптер! Wait for me. Абе, шофа му си регионализирам се такво. За нашите петки. Дай се тия флерс. Чичко, пушти летки. Ей, има question mark, да не гледаш. Запали флер. Може би трябва така. Не, значи гледай, не чека, за да одиме негда. But we cannot go anywhere, no? Чичко. Пушти петки. Флер, имаш флер? Како се прави флер, бе? Абе, кой флер трябва да го пратиме? Дойди сега. Може би ке се сивне, ако му покажа не, гледай на мапата, овде има question mark еден. Дойди горе. Абе, той знам, той одам тук, шо е си... Си отиде хеликоптер. О, оди негде надо. Айде, ке трябва со флер да му сигнализираме. И шо ке му прайме. Ке не спаси, ке не собере. Ааа. Е, види ця, иначе шо не чека. Хеликоптер, хеликоптер. Мујо и Хасо. Ей, како се брани! Го видя како се забрани овај! Кажи му пази леча. Аха, кој тим сме. Професионал геймерс. Look at us! High five! High five! Чекай, пиам ме. High five! High five! Чекай, умрем. Како high five? High five! Пака, три, чекай, три. Со сломаците. Значи, лекай не, три, two, one. High five! This is how we do it. Како дуго да отидеме до прошалникот? Горе треба негде. Да, ма треба вртиме. Ми се пие, туку пие фенер, never mind. Не, сифор не е флер. Флер мислам онаква ще се пали за... Абе, ти преска фрли едно, не ли? Имаш ли флерс? Я не можам ги нарвам инвентори. Да, пълно имам. Флерс ти се, сега ти кажам каде. Just so you know for info. А, ги најдов, еве ги. Следен пат такво на хеликоптер му правам. Жими се некако, мислам дека има врска. Мојата логика ми кажува така. Зашто сите што ги ногиме така прато, ние умрените. Така мафтат со тоа. High five stomach edition or booby edition? Еј. Шо е? Е, сега да направите на ево. Да напишеме со гранки. Ти си джим бро, сега имаш вежбаш гради. Zeyna е най-болен, Zeyna. Кога прогрес TikTok? Никогаш. What do you mean никогаш? Никогаш. Your audience wants to see. Прашалникот е ова? Or what? Да, тие како злата се четворките и аз ги... Аааа! Преги ги смешав. И сега пак ми бегаш. А, овде влезе ти... Ако нещо ми рипне... Стефан, како влезе овде бе, ако не е скршено? Скрши. Скршив яс. Мене ми побара пак да кршам. What the hell is this? Zeyna е най-волја. Не, ова е много сакташка игра. Ей, пауч овде има, го зайда? Не. Овде. Благодарам. No problem. That's why we are teammates, right? We help each other, we don't bully each other, right? Right, right. Yeah, right. Zeyna е най-волја. Земе клот и прај ги вината или водките во... Ојо, воу, what the fuck? Абе, како паѓаат вака, свиста ми ја земат? Отгоре паѓаат... Овие, сите... Излезе по... Ова? Прашалник од душе стои кога да не беше тоа. Па да не назадовме нешто. Миро!
Кога ќе се сакаме? Миро! Кој ќе изградиш куќа, кој ќе бидеш домакин тоа, ќе сакаш и за материјал, girl. Шо сакаш да не те плашам? Саш крс? Отиде. От крстот бега уште пуќа таја. She doesn't want you, little bro. She doesn't want you, little bro. Не можеш да ги разбереш жените, не можеш. Кој знае шо сака? Please. Така ли е, Роки? Ти кажав шо сака, домакин сака. Settled man. That's what she wants. Еве шо било GPS локатор било извечнико. Ето, ама ова е негде влегвање или? Па од овде влеговме. И се шо? Дај куќа да направиме негде да спиеме. Не, не, дај кружиме. Бараме и стражуваме. Окей, wait. Да го отворам ова. Овде ништо нема во близина, by the way. We're so doomed. Види колко каво езеро има. Ајде да пиеме вода. Зашо собра толку гора на бери со живот? 5000 има. Гора на бери с мужи енерджи дринк, мислам да се прави со нив. Wait, let me check. Ој беа гора на деве. На бери се јадат, се јадат. Не може ништо да се напи. Црно и бело е се. Се стемнува, we have to sleep again. Една вистина и една лага. Иако заедно сме. Јас бирам срека, ти бираш тага. Чекај, ако пијам, колку поќе вода пијам, толку поќе стамина имам, what? Ама толку поќе се трујам. Е, струеш, ама ќе испиеш и медз и понова. Yes, yes. Имам само уште 3 медз. Добро и лошо, ништо не ги дели. Само на смевнице. Некојаш не знаеш на шо си, дали бело или црно. Ти си одбираш шо си. Црно и бело. Дивер сик ми вика. Роки многу филозофски денес се поставен. Пред он ни од стрим му се правдаше на бумба пап. Преми Форест, сега сам со Форест, да. Му викам, не крадам ја студио на бумба пап, му викам. Шо студио да крадеш, ле? Е, така да е, Роки му вика на бумба пап, не крадам ја студио. Бумба пап вика, значи дидам поќе на стримо и ко ти се пуштал Роки. Така, Цаки, значи Бумба Папе, тој Цаки што ми го мести другар од негов. Јас му викам на Цаки, не е можно ти ова, ова од тебе да идат овие зборој да излегват од твоја уста и од твои раце да се пишани. Што размисли, ќе одиш ли ресен? Кој, јас или Ангелса? Овде, Стефан, ќе се напиеш кафе. Каде во ресен ви е највкусна храната? Can we sleep? Слеп. Се лизнав по-голема маунтайн. Let's sleep. This mountain. Ојо, бро, муф. Ме уплаши. Кај си? Гледам само по тоа се шо пиши идам, буквално. Црно и бело е се. Ај застани малце, чекај. Скрос ми е празна ова. Нема чекање. Македонија нема веќе време за чекање. Има. Сейв, па за. Значи сейв, но измиш колку гигабайти на чефајкеат овие сейвојте. Па за. Колку сага нека фајте има. Е, па... Не може, не ми сарнир, бе. Not safe enough to sleep. На друго место треба да спиеме. Ти треба да трошам такви цело време. Кај одиме се? Абе, оти не можеме да спиеме? Оти е, не ми сарнир, бе. Ела, пак, пробај. Не може. Дојди. Не може. Right now. Дојди ти горе. Тука ги спиеме горе. Неке пробам истото место. Две лири. Замина толку брзо, вата. Ама две лири не ли е битола, или? Две лири е убо. Не имам слушнато за две лири во битола. Е, па тогаш е ресен изгледа. Две лири од тоа, јас што имам слушано е убо. Две златни лири. Како дојде толку горе, what the hell?
Остави. Много ба песна, I love it. Моята баба. Сватбата кога ке я правиме? У Струмица е најбалје. Шо има во Струмица, ба не? Све има, каже. Струмица, Латино, Македонија е Струмица, баба. Македонски Лас Вегас е Струмица. What do you mean? Ајде, слеп. Yeah, I'm sleeping. Слеп. Еден од два ми пиши. Може да се поголи мене да спиеме во ова игра. Еј, абе, шо е ова? Шо е? Сватбата кога... Имаш овде амо, Стефан, назад! Назад, назад, назад! Желче! Оти е мртко, мртво желчето. What the hell? Че од овде да видиме како изгледа надолу? Цел сум прилив, треба да се избањам. И шо долу ништо нема? Види, секирата е прилива. Ама не искам таа секира. Ова е, и таа е прилива. О, има пештера од над нас, буквално. Знам, ама неки ме пештери. But why? We're making circles околу планината и гледаме се шо има. Друго. Епа таму одиме во пештерата горе. No, no. Yes, yes, no pussy, no pussy. Право, право! Само направо! Нова година Клавија како саме пише зресени срце, а тоа го копираат и ја копираат Битола, Ресенчан. Луѓе, вчера била 4 годишнина на мојата последна песна. А не сум го ни знаел тоа. Тоест кога нова дознав песна? Во 11 вечер. Иначе ќе барем некој стори ќе ставам. Ама касно дознав и реков... Која ти беше последна песна? Е, Baby Next Time? Не. Чекај, значи вака, имаш Стефов онеа, а не, а тоа е ремиксот. Имаш на само тебе, само тебе, таја е. Really good song. Не, не, не. 4 години. На тебе. Која поминаја? Валја таа последна, валја не мешам. Ај, наредно да направиш со два бона. Оти не. Изи, хорија. Сватбата кога ќе ја правиме. Ели знаеш со кој? Со... Don't play-а. Сега ме погоди. Во срушта. Принцес до нас. Е, тоа може век. My goat. My goat. She's actually goated. Знаеш што, направиме цел круг околу цела мапа, мислам. Зашо глеги се враќаме кај хеликоптерот. Ај, овде да ја влеземе во пештарата, ама ќе излеземе. Ела, но пуси, плиз. Девојка ти инстаграм, ама нема инстаграм. Јас те чекам со чупината, последна шанса и се враќам пак по Битола. Со најблиските, со те од Битола. As you should, Битола Superior City, Макеронија. Мартинчето, мори, кај е Мартинчето? Hello, Мартина, ја има сменато сликата, не ја ни препознавам сега. Да, сега некој куче. Шо преш, Мартинче? Некој пес. Добро ли си? Еј, на снег сме, не кеме снег. Да, ма, одиме пештарата, нема да бидиме во снег. Абре, не одиме у пештера. Одиме, одиме, ела ваму. Нема! Дојде, дојде, чекај. Ви не се гледа ништо на снегов. Со најблиските, си те од Битола. Поздрав до екипата. Ке те заборавам, ке играм Дота 2. Не, ба, ке јадам тоска бомбата. Анделка, не ме ли регистрира? Не те слушам кај бомбата, а ти треба да јадиш тостот кај бомбата. Жим се едно друго идење, Битола, ти земам тостот кај бомбата. That's the meal you will have for the day. Тостот кај бомбата. Ма да те најади бомба да те направи. Еј, овде не го гледам, поќе... Руки, шо ти е со профила да те морам посветлиме, шо ти е со човече во Among Us? Да, ова е Among Us. Челзи 2-2, мајде, маник. Стефан, ај в пештера, бе. Не, иди. Оди си пуси. What do you mean?
Шо се тие вулгарни зборови? Оди напред. Има добре, извини, зашто си... Не знам шо си. Я сум... Лав. Очекував нещо друго да кажеш, ама айда. Чекав да речеш нещо, јас сам мушкарчина или некој алфа мужијак, ама фала Богу па не реча, иначе ќе ги повртев очите. Мушкарчина. Еве и овде друг таков. Што луѓето не знаат за тебе ела кај мене, ела кај мене, ела кај мене, дојди кај мене, кај мене, враќај се назад. А види тука што. Одма да се вратиш, одма да се вратиш. Јас кај што сум, дојди, дојди, дојди. Абе, Ања, ќе куги се враќа, дојди до оваа пештера, ке мене. Не ти дојди кај мене. Ела! Обе... Чекај, овде има работи. Тантрум хелов. Пропушти многу. На, хидин ми се никин. Ние сме веќе на крај. Не го лажи, ништо не пропушти. Сите мозочни келики, тоа Ањелка веќе не може. What are you saying? I'm losing my mind with you, you're just fucking running. Кики да беше поќанки, ки имаше во играта, значи, please. You're just running. Шо значи чамцу, ако те натере да рече некој? Шо? Чамцу. Шо, what the hell is that? Чамцу. Не знам ни брато што сега да кажа. Ама веќе нема ни да кажа. What the hell? Со најблиските, се те од битола. Се те зоја екипата, ке те заборава. Да, Стефан, ти си битолченец. Ке играм Dota 2. Не знам, преу банкјарам, то се бомбата. Е, овде има премногу вакви. Овие сите да не се гробишта вакви по ова. Цело е со крстој надолу. Ја идам на кај тебе иначе. Мора овој пандани кој шпиуне, не знаеш кога е тука, кога не е. Кој? Пандани. Стар. Пандани? Цел живот. Да, кај шо поминавме, кој ти реков, ева, ова е бомбата. Ти реков, ова е бомбата. Ба бевме најадени убаво од Цезар салатиче од Аурум, не ни требаше бомбата. Ама затоа Стефан другиот пат ќе го изгледнам и еден тос од бомбата на најако. Со маргариништа на него. Уф, уф. Ајде те чекам. Дојди. Ајде трчам, гледај, не застанувам. Значи, I'm not even stopping. Само алтабнувам да прочитам чет, да видам моите goats шопчат во чет, and then... Колку ги плаќаат ботовите? Ботојве, а? Волтер, не прашувај шо е тоа. Тоа сирење тоа го сакам ја. Јас кај живам во Битола, ако ви кажам, ќе се докуснам. Јас не живам во Битола, живеам во Скопје. Ајде, Ањелке! Трчам! Ма, трче побрзо. Не може побрзо. Таква е играта, толку абилити и агилити ми дале. Зла насмевка. Таков сум ја зла. Зло, злобен. She call me goat. Ајде, ајде! Го сонвим. Епа, дојди пак бе пандани, шо? Шо ти значи 2 сати со колата? Или Стефан нека иди? Ајде, не си ни близко. I am running, I did not stop for 1 second. Please be quiet. Yes, ми мутира гласо, сакам да сгрчам како тема. Сакам да правам, ама направи. Обитола сум, бе, обитола сум. Кај да сум? Битола is my... Сауба, ајде. Шо е ова? What am I playing? Не да ме маваш, идиот! Ајде, преуба си. Ама зошто ме мана се треба попнувам пилис? Не, бе, guys, why am I playing with this guy, please? Со најблиските, си те од Битола, сите до екипата,
Ке те заборавам. Ке играм Dota 2. Пан Дани, мислев дека Кики ти е бести. Why are you calling Tantrum your bestie? Ајде да кога е некоја опасна пештера, кај што не треба биде 100%. I'm not bestie, I'm north westie. Како беше од north песната? Не ја знам. I'm not bestie. Кај си иде тука? Толку е? Air tank! Не, чекај, валјда можем овде тенк да собериме. Овде десно негде можеш да се собери. Вере! Од овде влеговме, бе? Або ти не можам да излезам? Вере! Ей, вова, валјда... Ай, се оди надолу, вова, на, but we don't have tank to go down. А, не, да фере tank. Па кај не е тоа судот? Не, немаме суд. 3 коинс, вау. Колко ли е? Go, go, bestie. Northwesty. Ništa nije ok izlog. Wait, wait. Ako pišta da mi došlo bada pa zadane u ovog levog boma. Ne, tuka. Može i to je tuka, ama ne treba... Ovde nadolno samo se pliva, sakaš da pravome da plivame pa ki umrime, može? Ama nemame takvo. Ki umreme. Pa može... Mi treba odelo za plivanje. Spawnime. We just tried, you know? If you don't try, you will never know. Kuki je moje to najvrno bude druga će besti. Ajde, frlej. Samo onaka besti misli. Samo Kikić mi je najvren, točno taka. Pandani i ti si the gold. Ne može so panda nije. Ajde, Anjelke! Skara nije. Jela se frla me. Čekaj, čitam čato. Kaj se frla me, veš, ozboraš? Pa uplaša reče ti. What? Čekaj, sad vleze pak, samo švislego bez tebo. Sada ja kupim tigrata B. Od Steam B. Od Steam. Купена не е уште пред 8 месеци. Со неблиските си те од битола. Ајде, Анѓелке! Само се фрлам. Чекај, чекај, идам, чекај, идам, значи, јаве сум, чекај ме. Еден! Знаеш како жика го пушта била, но онда рипне у... Стефан, ништо не гледам пред мене. Where the fuck are we going at? Анитки, знаеш како умреме? Како никогаш предходно. Ова е твоја идеја. Само ќе ти казвам дека ова е твоја идеја. Јас гледам само твоето име. Стефан, ништо не се гледа. Where are we going? Умрев. Знаеш дека не можам ни да се респаунам? I'm under the water or something? Оти не умирам? Стефан, black screen имам. Time out, нафа? Ми да да јаже сега. Тоа да се... И двајцата умревме и беше black screen и мислев дека ми падна интернет, оти не ми збораше или шо? Да. Јер го бекпекацање тук. Извини. Не да ме тепаш! Извини! Грешка, се враќа в отал таб. Бро, абюзер. Рибридер треба, ама Анјелка беше расположена да умира. I had hopes. Мисля дека стварно без Рибридер ќе направиме тоа, but it was impossible. Копирайт. Не прашувај за ошто. Шо имаше пуштено на стрим? Намерно го направи тоа. Да се е намер. Ји, колка везеро. Ова е лут лек. Аааа! Стефан, ќе ја сменат воопшто мапата со новата сезона или не? Сигурно делче само 2-3 нови града. Атина ќе ја додат. Атина. Солу не наш. Кој ќе има Атина? Солу не наш. Ајде да возиш до Атина. Ајде. Ајде. Со најблиските. Пенда со песната ништо, само сум расположен да ја слушам цвета.
А пуште тоа што ми веле што го пееше преѓот. Јај, не можу. Стефан е расположен. As he should be. Ќе се вратиме сега хеликоптерот и тука ќе завршиме стримот. Океј. И после следниот пат ќе почнеме онака плански кај одиме и по пештери да умираме. Tell me more. Може да играме и ние. И офстрим. За да се опремиме. А после сторито го правиме со вас. Yes. Со неблиските, си те од битола. Мора ли е тоа? Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, дава, дава, мажиком, дуби, дуби, дуби. You are thirsty, you are hungry, you are everything. Бум, бум, бум. Джиби, джиби, жаба, жаба. Дуби, дуби, дава, дава. Отма се включува ангелка. Of course. Кога тргнав цвето, can carry any more foldable gliders. Саш да ми кажа ги керијам во моето вакво? У мене ли е? И кај одиме сега? Ако не било на или обдар. Стефан, јас летно вама не знам кај одам. Не бубо. Детно одиме негде или? Low health. На или хоптер на мапа. I cannot see it, затоа шо летам. Не го штирам. Овде горат работи, ей гори овде нешто. Е гори? What? Може го начекуваш понесно тој шо прави така. Можна да падјам толку многу пати луѓе. А ова се батковци, nope, we ain't going here. Ке вам во другото село. Кога тргнав, ей! Ова е ново место, го виде, не го виде. Ти летна тука, има јамо. Хеликоптер, ама со мов целиот. Идам. Мора вака така трчиме бајо место и најдовме многу блупринци свашта и имам отклучено доста работа. Идам на кај тебе на најако. О мај гад. Глайдер дроп. Океј. Да, овде не бев. Рим дим ди ди рим дим ди ди рим дим дим. Океј, I'll take that, I'll take that, no problem. Хеј, I'm a big boy now. Ready to go. Е, оти не можам вакви бе, а имам сириал веќе отпак. Опа! Не мисля, пуст остров си и јадиш сириал. Замисли. Замисли. Па тоа има ле по куферите? Да, сириал. Шо е тоа жолдово? Дали сепак некој GPS локатор имаме оставено по грешка или? Не, тоа ни са валјда мини куки што ги правевме цело време. Не бе. Јас мислам дека жолтото е хаос. Види колко бегаш, о мај гад, уж странен. Значи не си застанат во играта. Ова ли е пештерата шо влеговме ни? Е, тоа што видов? Мислам да изгледа тварно тоа шаторите, да. Сите шатори се жолти на мапата. Имаме премногу. От тоа што видов, лопатата ни е баш во оваа пештера. А имаше баш јаки батлуци тука. Тие се патенти, а? Како ги тепавме ни воопшто, ние и најопремени ко бивме од ни фумиравме, by the way. Така да треба да ги гориме, валјда и... Со стрела од подалеку. Мало тоа ви да подготвиме. Е да, и стрела треба направиме. Его нашиот хеликоптер. Ми се умори човекот, ми се премори. Дали овие флер секогаш ќе се апдейтнуваат тука? Ој, ој, ој. Речемо 22 часа завршуваме, па еве завршуваме. Се вративме на истата точка каде што почнавме. А имаме барем. И свадевте да звали што направивме луѓе ние.
цялата мапа Шоет, около планината направихме круг. Цела я из направихме, нема шанси. Цялата мапа е свъртефе на Уистрим. No way, what the hell, I was just following you. Цела. I trusted you too much, I think. И единствен извичник, мислам дека ще остане, той ще трябва да го... Леле, види го живе, кај остана далеко. Ете, зедов риба, raw fish collected, let's go. Дали е фати со рак? Со секира я манав. Види колко имам GPS локатори, но вие можам да именувам дори икона. What the hell is this snow? Оружие шон посебно, вземахме тезер овој стрим. Го наравме ова, ова исто така оружие. Spoiled ова, food, не можеш ни да ова, го готвиш поке, аз ке офрлам ротен ми ти бега. Ей! Гранат имаме, амо имаме баги. Акинго истървеше. Доста сме опремени беко за прв стрим. Yes. Имаме и сега само да ја јадам рибата and we can say goodbye. Nice. Ангелка се шминка, ма кој Ангелка се шминка на даце му е стрим од 2 сати по една за спаја. И мене ми се приспа сега. Кога тръгна? Баци коцки монопол, дай ми коктал молотов, запали ме, погледам, гледай ме безобразно. Свеста нис попио, просипам около, радуй се сиротенјо, било не понова. Значи... Шопесна е оваја, значи. Не, не знам, зашто ти ако пиеш. I don't know, светло I thought it's инвентори cute. Не е јако. Треба, можеш да го, треба да го смениш за која збораш, чек да видам лайф. Јас бе лого прам да свети. Не се не гледа сега кога е толку темно да се светло. Мис, свести. Синовите на шумата, јас. Чипи, чипи, чапа, чапа, дуби, дуби, дава, дава, мажикови, дуби, дуби, бум, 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 джиби, джаба, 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 толку, а? Дава, дава. Чекай да ги поздравам на стим. Let me in. Баци коцки монопол, дай ми то молото. Let me... Сега ќе изгуглам која песната. Ай, сврти се само малце надесно. За да ме видат. Види пак, само мава со секирата. Значи, кога ќе се враќаш ингем, да ми кажеш. Николија до доле. Шо бе? Шо се тресеш така? Да, да. Ангелка е дедо, точно така. Уште 12 кратки сати. А шо преш ти тука? Ништо, те гледам тебе и казвам чао на стрим. Чекай сега, како да се вратам ингейм, да кликнам пак, а да не те удрам? Буквално нема начин да се вратам на овој екран без да те удрам сега. Одалечи се. Зашо морам да стиснам. Wait. Ай ке пробам десен клик. Окей. Okay. Еј да, мава. Со десен ке се враќам. Со десен не можам така. Не, пак мана. Мана, мава ова? Ајде да пробам? Да, да, да. Ма, не, не на мене, ама мава. Чекај јас да пробам стапот колку мава. Еј! Екзакли. Дај, ти зел бе. Много хелти? Много хелти ти зедав? Не. Како може би од алтап да ти мава така? Мене никош не ми мава од алтап така. Не помава. Па како? Тоест не се враќам со алтап, тук јас стискам само window button и после стискам на екранот и затоа мава изгледа. Не, убо. Ја да пробам со алтап. Пример сум тука си правам чипи чипи чапа чапа. Чипи чипи чапа чапа, дуби дуби, дава дава мажико, дуби дуби, бум бум бум. Риби риби, жаба жаба, дуби дуби, дава дава. Акустик. И си акустик чат? Видиш ови кадаци. Чека, во глава да ја мамни вика мане. Пиштол у тепа ја во глава. Биле like, дедино моје, сакаш да ти купам рипче, сакаш да ти купам рипче, Стефан? Не. Ке ти фатам рипче. Вау. Вит, are you sure any unsaved progress will be lost? О? А да ми е на unsaved процес? Ама напреќ сейв, сега го намо. Квит.
Čekaj, zagoći ko poram što praviš na trimu ili nemao zagoći jedno pravi? Ja bi se spijel uđe. Mnogo jak početok. Host is not responding. Ej. Te izbaci badminton napravi. A safe što ne napravim me? A znaš deka ne napravim me safe? A kaj napravi safe? Tuka to kuće. Na satrst. E, jas ne napravim. Ček, host is not responding. A jas nisam hostov. Saj kje si napravim save, kje si izlezam mi gajle. A možeš da vlediš sama? Ne znam. Samo save si napravim, game save, ti quit. Are you sure? I am very sure. Kako го заобиколивме цело ова бе, јас не ти ја сватив дека ти е то поентата од околу се да свртиме. Па ја тоа го правев цело време, бранѓелке. Баци коцки монопол, дај ми купите молотов. Да. Host is not responding, сега цел писи ќе ми фризни, as per usual. Шо правите, ало? Ти си крипан, Данијел. Multiplayer, host. Continue можам, вальда. Exit сега, чекай ми се, багна се. Джиби, джиби, жаба, жаба. Дуби, дуби, дава, дава. И шо вика? Осум и пол милиони вјуз. Има кога тргнав цвето, ти неа ни знаеш, Анѓелке. Може ја знам. Шо па е бе овој пандани, само некои песни пушти. Рад би се сиротиња, било не поновило. Ја. Песната се вика кога тргна в цвето во тугина. Чашто да видо преска коментирав на стрим кога ти не беше, дека гледам со трепки. А шо пишува во свари, hello, шо? Hello, gorgeous. Ао. Како за good morning, you know. Слеј. Ке ја слушаме пандания, ама дефинитивно тоа не може да се слуша на стрим. Шо тоа? Шик, шак, шок. Ми е хапи. Шо е тоа? Шик, шак, шок. Не, пандания пуште Николија додоле. Не, а шо е шик, шак, шок? Тоа го зборува. Тоа шик, шак, шок тренда за how to get a man shocked. Стримам. How to shock a man. Му кажуш дека нешто прескапо ти е омилено, and then he's shik shak shok. Wow. He wants you to be a housewife, but he doesn't even have a house. So he's shik shak shok. Чуја ова пандани? Срце моје би да прими олово. Мислиш да можеш да поправиш ме, чекаш овје след. Која ли го гладано? Не мог. Шит, wake up and smell coffee. То, то, то. О, значи, прејака е, прејака. Шо слушаш бе, Цвета, уште ја слушаш? Не. Епа шо слушаше? Зорија. Слушаше бе? А ја знам ова ја! Како не ја знам ова ја? Треба да гледаш лайв како пее. Значи жената пее по-добро од сту диското лайв. Во диско? Певај ти викот. Бе, шо ли за кафе пиши wake up and smell coffee. Као вик на Анѓе. No, no, no. Нели Зорија најдобра, нели? Мислиш да можеш да... Кој е лик у огледалу? Немој пандани ќе те кенселнат. Ефе го цаки. Цеки, значи, не, му кажув на Стефан дека уште не ми е верно дека ме средваш таму со бумба пап, не е можно ова.
Не е можно, ете, и Бумба Пап само се појавува цаки кај шо е на стримој. Поздрав за Бумба Пап. Кога завршил стрим сега? Мојот фјучер бизнес партнер. Стефа, ако ти треба вебсайт, Бумба Пап ќе ти направи за без пари преку мене со врски, но што там? Ми имам битна тоа, не слушам. Не можам зоре, ја слушам јас. Многу уба. Хейтон бе купена. Желим бити ја. Ти и Жермани. Чути ја ги. Ой, ой, ой. Шо, Ангелка? Шо? Ме слушаш што ти кажав? Не. Ако ти треба вебсайт, Бумба Пап може да направи без пари со врски преку мене. Па може за тебе да направи. Не, ти за тебе, тебе да направи со врски преку... А шо вебсайт мене ќе ми прави? Ако отворам бизнес, да. Тебе, ти направи, ќе бидеш бизнесмен. Да. Црвно-бело, да, многу ја коментирав преги твојата столица дека е преуба. Која столица? Твојата столица на таја што седиш во Дуј Мино. Мојата преуба. Ја, yeah, it's cute. Мојата преуба. Леле, што сме денес, среда? Треба во сабота да извадам видео што не ми е ни почнато. Во среда? Сабота. Денес во среда. Знам кое видео или друго некое? Знаеш. Дечки, видеото ќе биде. Столица, мислам за некој стрим столица, некој чет. Джим влог е видеото, точно така. Кај шо бевме двајцата во джим. Шо ја направи на другата, ја фрле негда? Ја. Да? До мене е. Ја. Алрајте. Видете колку убав мотет. Можам да гасам камера. Вака се таман се кладете на цело. Мож... Ајде, чао. Кај ми е камерата? End this, да не ме клад таму на... Како јас тоа да го изгасам се? Или само диксном? Само икс. А има да пуштам. Hangout. Мислиш да... А те слушам тебе тука, да? Ајде да се дивуваме, фала ти Ангелке, на дружба, на гледање, на играње, на слушање, се гледаме нареден пат. Чао! Бај! Бај! Луѓе, толку е. Се гледаме нареден пат, се надевам ако успеам во недела вечер, вајда, за да го одберем победникот за месец февруари. Мидеш да кажам март. Да видиме кој ќе победи. Мислам да ќе бирам тоа, зато што мислам порано дека нема да можам. И тоа. Сабота се надам со ново видео. Мимче, поздрав. Даце 2205, поздрав. Дарио, поздрав. Алексей, поздрав. Актер, Јован, поздрав. OG Player 69, поздрав. Волтер, поздрав. Слушајте Алику Огледало, а не слушајте Брезквица. Имајте си убава вечер. И убав ден јутре, и зарутре, и прекутре. И белки му не дала ке се видиме пак. Так случај, Ангел, не може да... Ајде бре, цаки, немајте таки. Цаки стреки ројден. Добра ног! Бај! I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away.